Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Replication. Wake up. Start. Oh my god, ovo je muzika. Hello! Zdravo, je! Hello! Dobro, dojdete na moj nov stream, se nadam neka ovakav me slušate. Sakam da stavam story na Instagram, zaborav da stavam. To pravim u momentu. Ljudje, kaj ste ve? Ave, kaj ste ve, ljudje? Ave, kaj ste ve? Dečki, ne sam navikna da toliko hade da se gledam, kao tlam Snorlax pred mene. Ama sada ne se gledaj ti tamo. Ti samo četa ti gledaj. Luge mi izbrka od mojata stolica, to je. Ne bro, ova. What do you mean tvojata stolica? Ova je mojata stolica. Kako je to tvojata stolica? Tako, imam jaz. Oh my god, aj čide čet odeka jaz go ostaješ jednom storito. Da li Angelka ima dečko? Kako to prvo go pročeta? Kona, da li bolji špunjeni pleskavic? Pa eto! Znači... Oh my god, nemam. Ne može mi poblisko da bide, može. Može da bide poblisko, tako da me slušate dolgo. A bre, nemojte bre, to znaš kao se sluša. Oh my god. Oh my god, bro. Da li stakaš burek? Ne. Mnogo je mrsan. Dobro. Da li Angelka jade meso? Pa... Da. I ne. Angelka... Voliš li punjena pleska? Da li to nego ga praža? Volter. Kaj ti je member obe, Volter? Zato tu i napišao prije go snima. Wake up. Kje ti pajče, ako mi napraviš ti, može. Kaj ste ve, Luge? A ve šo pravite? Luge, stajte like, vidi ima 6-9 likes. Ajde, odi me 100. Da li kima igra danes kada? Kafe ili čaj? Jo. Luge, gledaj što napravim novo? Omega, sega snimaš, znaš ga, sega stekuje nekoliko memberi. Go smenim fove, da li mi se dopadje? Like the stream. A bre, što šeptiš bre, nikad ne sluš. Koliko je debel Snorlax. Bubble Trouble, ki igrate? E pa i s to se mislef, ama ne znam. Imame nekoliko idej. Samo čekajte malce, ušte go pram stvoj. A spore to će biti najgadno na sveta, ama da. Ja vajde ako sam ovako podaleko, ne znam da li me sluša. Da li bi snimal nova pesna i Jeveco Anđel? Kajde Anđel, će nova pesna. Ja sam tekstopisac, već je mu imao napišanu pesna na Stefana, ma neki da je ispej. Kako se vikaš za sekogaš? Za sekogaš. Za sekogaš. Live. Luge, inače ako ne znajete, ima giveaway na Instagram. Pišete izvičnik Instagram i odete na Instagram. Ima giveaway. Da slušam, okej. Okay. Brate, što ti igrate, brate, iznenaduganje, brate.
Kaži neki vic, Anđelka. Može ja? Idu dva balona pustinju i jedan kaže... pazi kaktus... Misliš? Oh my god. Imaš neko pišan da igramo na FIFA, ne može me FIFA na ovo tako? Ave, nema me joystick i pod tapa, inače nekam ne može, ali... A bre, vidi kako vi tetki mi skačat, kako ovak je ovo stavna story, znači jas? Šo je ovo, be? Znači, o kipovice ova! Mene me baniraja za čoveče animirano što držeš je za opaš čoveče. Da, za opaš, da, za to ne već opaš, ova dobro. Oh my god. Čuje smenje Samar. A? Uboj me ubao, ajde, nek ide na Instagram, ajde. Oh. Ajde, Angelka, turnir bo Stumble, 20 games da vliziš, peš se srikne da pobediš, da oprocuskaš na Steve Parite. Alo bre! Muši. Alo bre. Wake up. Lije se slušaš, pesna da na početak, valjda se slušaš, valjda ti kažem te ako ne se slušaš. Što ti, Angelka, vtura vraća da po majka? Dobro. PUBG Mobile, mnogo mi je čudno ovako. Double stream. Oh my god. Ko fore ste, prije vidio da imam 3 GB update. Ama nego update na. Sve ma boli mene od danas od Gmod. Sestra od brata. Šo veš baže? Ajde, ok, ja se slikam za tebe. Race. Na kavici sa kapučinom. Sa kapučinom. A ve se slušaš muzika da neko kaže? Ne znam da li kaže. Što pravite? Pa ništa, je čitam. Gopušte pa namesto da je vo, da namesto da nas slušalki, da bide na zvučnici. I se nadevam ke bide dobro koji će puštame raboti. Okej, okay, što ki igrao me sega prvo? Da? Ma ke pravima muabet, samo ke pravima... Ljudje ke pravima mukbang. Znači, nije sme mnogo... Ovo što ako ukliknam? Kje ti odide na scenak šo pišuva? Reacting na tad. Oh. Pilaš pišuva za sekund. Ovo je indik, gledamo li tako? Moj od giv. Mua već ki spremio, da, šo pravite veliki? Gledate li Eurovizija, ljudje, koji će pobjede na Eurovizija? Kje pobjedi, ti koji misli, a ti piša ča. Ča, a bre, te krije četot bre, pa dojde da ponavljam. Gdje skrši te stolice? Ja si ga skršam ili taj već je skršena, ne znam. Ja si ga skršim mnog, to on ne. A sam mora biti Anđelka. A te dali kasnom, ne kasneš Petar, samo što počnavme. Anđelka, keš. Keš, batok, keš, ne gledam me bro, okej, okay, ne očitam to. Sweden, ama nekam ona da je, zašto ne keš? Sakaš ama... da je Armenija, taka. Ne moži ti od artist da pobedi dva pati, ili? Može, od ti neko je pobedil porano tri pati. Ama ona će biti prva žena što pobedila dva pati ako pobedi. Ama ima, mislame, kad neki frajer što pobedil pred 50 godini tri pati, ne znam. Dun dun dun. Sega mukbang so chips. Ne bre so chips. ne, stvarno imamo naračano hrana, zašto smo premnogo gladni i ke moramo da jademe na stream zašto nemamo koga. Ako neko se čudi, Anđelka će leta. Ti sto porami. Ke leta rekao. Kako letanje? Ke leta večerom i dodeka imamo vreme ušte, go pravim streamov u tije sati koga dodeka dojde letot. Ja. Yeah. Niš i jas ke jadam. Brat, naračaj za mene jedna porcija. Ajde brat, ke leta. Koji misli da ke pobedi ucala? Chelsea. Što je to? UEFA Champions League. Сите тап, требаше на TikTok да се пуштиме лайв. Ти от твоја телефон, ја от мојата ќе правиме меч. И люди, прачайте руже, люди, топкайте то. Топка. Обратно сте на тамнел. Да, ма ќе се смениме. Ќе се менјаме. Никогаш нема поведе Челси. Ма, има поведено бре. Како никогаш. Некој цело име и презиме ти го напиша за те праша прашање. Ке има ли фор денеска? Ке може би. Ке може би. Именјачки сме со тебе, Анјелка. Здраво, Степ, те гледам од Париз. Поздрав до Париз, жутем, бонжу. Снорлак стремни, ако си и оте. Абе, дали денес истекува мембери на сите? Многу ми е сив четот.
Da колко сата ќе стримате, не знам, нямам поем. До колко ќе каже Ангелка. Майнкрафт 5 часа и плиз. И Мартина нема. Йоу. Стефан ќе ти пани телефона. Ова валя на ид ден шо е вакво. Се чувствам кога стримам од некој друг акаунт. Никола се упатен кој ресторана да подигне вашата наръчка. Ајде при Николчо. Ангелка генерал, никој немаме. Каде ќе лета Ангела? Ке оди на Евровизија. Да лавим. Ке оди на Евровизија. За чача. О май гад. Лука, колко години имаш ти бе, Лука? Абе, дали утре семифайнал на Лига Шампиони или не утре? Со таа капа, бога ми. Шо ќе се прави во стримон, ќе се зборам. Не ќе се прави многу работи. Имаме минимум 3 идеи што ќе се прави. Отпете нешто заедно. Дали играм FIFA? Јас сум професионал FIFA плеер. Signed контракт. Можете да идете на мојот TikTok да скролнете само малце. Кај бе видеото? О, многу одамно било бе тоа. Трај видео с longer than 1 minute, фала. Да скролнете малце и ќе дојдете до ова видео да видите како игра Ангелка. Иначе ќе летам Берлин. Ќе играм турнир, ама не во FIFA. Ма FIFA турнир ќе игра, бре. Ча, оздраве ли сте, бабре? Оздраве пред две недели. Осте го мобилниот. Извини, ристе. Чекай да го ставам на чујно, за да чујнеме која ќе дојде така. Кадеш Макадоналдс? Кај сте бе одвршан? Стави на сорт Стефо. To the moon. Тарам пам пам пам. Ой, ча. Следно видео гради го World Cap-от. Што е World Cap-от? Манграв да кога? Да. Кој е по-добар во Valorant? Јас. I approve. Игра само stage. The Eagle. Ultimate Eagle Agent. Oh my. Ај, ела сен не си ода, јас ке сегам таму. Чекай, сега вода да земам. Не ви правам дзевака, зе? Ти сега вода? Па може. Ма не е едно изладен. Не мора да е ладна. А? Не мора да е ладна. Зошто не излажа, не лажа, бе? Не ви излажа. Фала сте. На. Ах, моето место. О! Значи... Моето... Моето место. Hello, Matrix. Имаш 4 очи. И има 2 заби. Абе, оти е лакво шишето? Такви се секојаш от овие. О! Сте го доле, зашо вака ќе искрши све. Очито... Дале, ми се полепи јаната. Да, тоа и мене сега беш. О май гад, кој ќе почнам да банирам. Тарантантантан. Абре, не е мојте. Оја, знаете со што сакаме да почнеме? Да правиме квизови. За почеток, на стрим да правиме квизови, така и ќе јадеме набрзо. Така да мислам дека за почеток ќе биде тоа. Кој ти не се гифтат мембери од мобилен? Абре се гифтат. Ама не мора бре, Ангелке. Ама каде? Не знам. Може би на твојот телефон не може да што немаш најубат айфон. Имам 14. Реш. Ова е 14. Дарантантан. Боја не се познава кој е. Почти има 3 камери, а сите со 3 камери сте... Мајд. Торурум. Одиме тука. Овие реакшн ги гледаш после стримот, што може да ти реагираат од страна ова срцето? Не знам, мислам не. Ја слушате ли вака Ангелка кога е далеко и луѓе? Мислам ќе треба да се слуша. Абе се слуша, мислам. Ако зборувам, тоа намо се слуша.
Taram pam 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 or no. Is flex sa Stefan, što vri is flex? Odime tuka, tuka. Da li onaj što li go napravi? Koje? Predposledno to. Koje? Tri pesni od Cica da nabrojiš. Koje bre, kada je? What go, nemam video na to. Napravi tri pesni od Cica. Oh my god. Леле, крешот ми бил на стримов. Ке почнеме с ова, луѓе. Чекай да видам само на шо ке речи. You can break up, луѓе. О, сега те нема, брат. Ке дуйдам. Добре, ке го издолжиме, молодце. А, бре! Анќелке, што е тоа, бре? Чекай, можем ова да го донесеме тука да биде. Фала ти VP и ти си кјуто. Фала ти Анѓелке на 2 деби. Къде на тей долар 2.99? Слуша дабл. Не бе, еден сорс дава. Нама ли Стефане? А, чекай, знаеш зашо може ми? Ова може би. Може ке, доки. Ако вече да слушате така ми барам, а ти шо? Сега ќе направам ова, за ова, да не искочи никогаш. Шо, ово за ова? Не читај, не читај, значи, just don't. I mean... Имаш фрижидер? Имам, брат, ти имаш ли фрижидер? Окей. Преди извигрешете му маката разоланецот како кравата да неја испа се треба... Немој IQ квизој, дај некој... Оти бре, па немаме ли ни IQ? Па... Колко добро ги познавате македонските евровизијски представници, аз ги познавам одлично, вали. Детективска загадка, која пријателка лаже? Еве и тоа ќе правим. Одберете еден клуч на квиз по македонски јазик, колку е познати граматичка терминологија. Шо? Ама тие мислам дека беа глупи што ти дава неколку после ги... А, не, добро е. А, оке, вакви, нека не морам. Досадно е тоа. Колку добро ги познати Црдани 90-тите? Колку знаете за македонска раздавана музичка сцена? Гатанка за умни глави. Ајде да видиме. Ме слушате од овде? Колку јајца има? Бај да се слушам. Колку прашања од квизот, кои сака да биде милионер, може да погоди, сигурно ич. Нула. Чекай, така има на стори. Капибара. In the shadows. Да, те слушаме. Слава, слушате Анѓел. Ке изгледа да. Нема да ги правиме тие достани се, нема поима ни тренда прашање. Окей, тук ќе рам на втора страна и ќе почнеме да видам како се... О, види, одлично се гледа. Само, не ми се допаѓа тоа. Што не ти се допаѓа? Што даваме реклама на некои коли, автомобили, таман вака ќе видиме што има врска. Ајлка, не се слушаш. The moving to another. Da-da-na-na-na-na-na-na-na. You can break a broken heart. Вака некако. Ај. Ова е твој телефон. Немојте бре, Анѓелче. Леле бре, колкав екран направив. Чекайте, луѓе, ја поставувам сцената. И сега горе се сече, види. Абе, шо е тоа? Кој сорс е тоа? Прашај ги на секоја мајка, јаде нешто? И сега ќе јадеме. Кој ќе слушате, кој ќе дзвори ќе слушате. Степ, сори, казвам, замаш да почнеме. Што имаш во фрижидер од Кока-Кола? Колку е Слеј и Луке Блеко тренам 10-12? Зошто нема видеа? Ке има, брат. Ке има.
Е да, Пикачу ќе си го взимам, шо го имам 20 години, појќе од кој сум родена и не си го взе до петоа нешто го заборив за на лан. Оттек имаме камери пред нас да се гледа Пикачу, да си го клам до мониторот и не си го взем. Ќе му го взем в Норлакс на Стефан, ама нема да пиштат со се него. Еј. Колку добро ги познавате македонските евровизијски представници? Ајде да видиме. Кој пејач по два пати представуваве Македонија на Евровизија? А, Ангел, ке дали знаеш? Чекај, гледам. Може би таму ќе ти биде по-добро да ги читаш, ако ти е по... Не, таму ми е по-добро. Добро. По два пати? Овие сите тоа... Јас одма го знам. Пати? Тројца од едниот одговор. Значи, Владо, не знам ни дека бил на визија, така да. Значи, првото е. Калиопи, да. Калиопи, Каролинче и Тамарч. Кој ја сними песната поради реакција од јавност? Кој ја смени? Е, смела знае ја смени, има друга. Се викаше прво Империја, после ја смени да се вика пред да се раздени, што тако е. Пред да се раздени, до мене биди. Која доби наградата за најлош стил на сцената? What? Сигурно Мартин Вучич. IQ! 100% е IQ! Тоа беше... Ја, песната беше многу добра, а наставот беше многу лош. Стеф, поправи камера, брат, што ви фали на камерата? Хај се ве, Дреникс! Покажам дека сакам да ти бидам дечко порано на лайф. Петар Симонов. Ама Петар само со зборање не се станува дечко, треба екшен. IQ. Која година Македонија прв пат учествуваше на Евровизија? Ева, не знам, не сум била роден. Ма си било. 97... 8-ма? 8-ма или 7-ма? Мислам дека прв представник наше Владо Јаневски би рекол дека е 8-ма. Ето, чето од века 98-ма, така да ваѓе тоа. Која пејачка представуваше Македонија во 2014-та во Данска? Човек, не знам според години кој бил, what? 2014, ако 2015 беше годината кај што победи Heroes од Манс, предходната година кој бил 2014 од Танска, чек, поима не. Четот вика Тијана, така да ќе одам со Тијана. Со надеж дека не ме лажете, ако ме лажете, тешко вас. Кој пејач го дој прекор од Фиш на Евровизија, Гјоко Таневски, I feel like a fish. Од која песна е стихот за да го подсетам? Не, немој да заборавиш на дзидот покрај креветот. Ја знаеш таа песна? Да. Да, без... Која пејачка објави дека е бремена на Евровизија? Јана Бурчевска. Леле, сите ги знам луѓе, нема едно да сгрешам. Освен ако не ми излажавте за Тијана, она за 2014, тоа не го знаев. Значи едно не го знаев. Кој македонски представник има најдобар пласман на Евровизија? Тамара Тодеска? Да, убедливо. Тамара. 9 од 9, бре, ма нема поинако. Вие сте вистински махер. Вртка нема така да не ме слуши. Верувај во нас, знаеме ние све. Ете го и тото старче до... Ма најак, оке. Детективска загадка, која пријателка лаже? Имате ли муки за забележување детали? Би се снашли ли в улога на детектив? Или... Волтер не би се снашал овде. Или ќе ги промашувате најзабележливите траги? Тестирајте се. Задачата демонстрирана сцена гласи. Вака. Момче се враќа од неколку часово на сноубордање. Сноубордање. По враќање веднаш си ги провел работите и сватил дека му не достигаат лични нешта. Ги прашал пријателките дали знаат каде му се работите. Едната другарка му рекла дека додека тој бордал таа била на лизгање и туку што се вратила. Другата изјавила дека додека го чекала во тие неколку часа уживала покрај огнот, па дури не стигнала ниту да си наполни нова чаша сок. Ма немај, немаш време да си наполниш чаша сок затоа што уживаш во огнот. Ако е ова сликата долу, has to be this one. Затоа што... Зошто? Зошто? Чекай, сепак едно од нив влажа, момчето веднаш сватило за која станува збор. Знаете ли вие веднаш погледнете на сцената, размислете и одговорете. Да, според сликата треба да одговориме. Значи, не станало ниту да си наполни нова чаша сок,
А седела долгно, ако седи долгно, ќе се истопи мразот, така да нема да може да има мраз ако седи толку долго до огнот, така да... Сериозно? Според мразот го реши, what? На средина таја. Втората девојка лаже бидејќи невозможно неколку часа се по кругот на мразот од изнача. А бре, ангел ќе бре. А бре. Во бре, ова дете ќе ти не виден ја бре. О мај гад. О мај. Луѓе, ставите лайк. Не, ангелка игра. Идеме 200 лайк. Valorant тим, не во Цусаго тим. Степан игра во Цусаго тим дол. ЦС2 е моето време за... Да, ЦС2 е. ЦС2. Правиме тим заедно за Македонија. За Македонија. Колку добро ги познавате цртаните од 90-тите? Како се вика овој цртан филм? Види, види, ама види! Ставиле да те збуни баш? Каде работи SpongeBob? Човече! The Krusty Krab? Ја поема неам. The Krusty Krab. 100%? Да. Дали чет вика дека е... Krusty Krab? Значи да. Дари ги има решено ангел да вежба лапче да долази. Да, да. Расти краб, окей. Шекер и се што е убаво. Што не достига познатата изрека на Powerpuff Girls? Кој во македонски превод да. Воопшто ги има моќи Валда? Ама Валда го знаете. Шугар? Шугар Power. Шугар Power и се што е... Power Па Powerpuff Girls е, Валда Power. Така? Да. Шекер, моки, се што е убаво. Зачин. Не, нема шал, не е зачин, така? Ама тој зачин му клаваше. Шекер, зачин, се што е убаво. Чекай се, ај нека ни каже некој, дали никој не знае, или? Значи, кој ги има гледано на македонски превод, јас не знам. Зачин е, зачин. Зачин, К плюс. Пошто клаваше, тој дури ги правеше ни вака. Ако не излажете, значи мора да се денес сите точни. Sugar Spice. Абе, ладно ти е? Не, таман ми е. Мене ми е. Леле, ќе пушта топло. Не, го гасам, имаше клима на ладно до сега. Како се вика овој цртан филм? А, ова не знам. Ама види колко се слични. Ани Maniacs? А што е слично? Што е различно? Дефинитивно Ани Maniacs. Ани Maniacs. Да, Maniacs вајте. Ани Maniacs. Ти ветувам. Добро. И после Chemical X ставци. Зачин го имам гледан, окей. Ке одам со ова. Се надаме кај тоа. Окей. Која боја беше капата неш во оригиналниот цртан Покемон? Стефан. Стефан. Плава бе човек. Бела сина из... Црвено не има на капата? Црн... Леле, Стефан, зашто не го знаеш ова погјаволит? Еш. Знам дека има плава. Ес, бела сина и зелен. Биодел. Биодел. Йоу! Скот! Thank you so much for the 5 gifted, bro. Oh my god, thank you so much, bro. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, Scott. Oh my Drenix. Shush. И се надам дека ова е, значи. Што се кравата и петот ми сте минат? Тантрум, бро! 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 Сега не се ни гледа таа сцена, значи гледа колку убава сцена имаме. Чека, можам да ви покажам. За тие шо не видовте, шо не видовте пред. Значи гледайте колку се убави сега работите. О, мајга, тантрум. Јас сум пропаднато иначе во ова. Да, сум толку друго. Па, постави, бе. О, мај. Тантрум, вала ти премногу, Скот, thank you, бро. Много е гласно, вика цело време. О, мајга, ќе ви намала муште. Еве, намалив многу. Се надевам дека сега нема да ви биде. Дали сега е по-добро? 15. И сега видиме лош. Moving to another. Ово тоа е многу голямо бе. You can't.
Вие кажете колко е пубаво ова за membership, значи не мене много се свија. Само треба ги сменам и тие горе да биде све во ист стил, зашто, ја. Yeah. Малце е скапт, ама добре. Абе yeah. Тука сум дечки, јас се гледам тука, сум како не се гледам. А лјадрат се прегласни, ама ги намали. Ај сега кажете новите кои ќе прават, трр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 рr Уште се име. О, намали пак се. Не треба да намалиш. Ај сега кажете. Дали сега се гласни? Сега, откако сменив сега. Таман. Добро. Сега не. Е, сега топ. Таман за сега. Оке. Добро. Окей, се извинувам луѓе за тоа што не стримам кој што стримам секогаш, не е на слушалките, туку слушаме преку звучници 20 и затоа се деша тоа. Се ја усварим ова, мислам дека можеме го подесам колку се сакам или не. Да. Ох, не. Хајде да ќе го така се види. Ало. На мовда. До кај храната огла не фете, сега стигна храната. И сега ќе јадиме. Иначе, денес дечки се возев 4 сати со автобусо. 4 сати се возев. Увото ми се затна, се ми се затна. My time to shine. Ето и тантрум си знај. His hat is drab, you play. Абе, Анјалки, ти пропаднала тука скрос, бе, Анјалки, what? Значи, не мом. Си сте лизнав надолу. О, мај. Така дай храна, дуѓе. Јадем. Thank you, Анастасија, thank you. Значи, како да се одутни уво? Што, уште ти е за... Такво? Тега ми е затнато, од пато ми се затнато. Голтај и зевај. Оме, дали промашив? Well, thank you for the donation, bro. А, да, па тоа ти го прочитав јас. His head is red, you play. It's red? Счет донатить 2 евро. И сядь и среди у плеб, чё мион броэ. Фала, фала, дочки. Капибара. Капибара, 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 капибара. Ке видиме дали ке е лейт найт. Валя да, не знам шо е лейт найт за вас, дочки, пошто за мене лейт найт е до 5 тато са вајле. Thank you, thank you. Ки играте ли FIFA, па не, оти немаме контролери. Ти ги само вие тука привремено постите. Иначе телефонот е на Стефан, шо титка мој, оте на мјут цел живот. Се случа кога титка? Scott, thanks for the donation, bro. I didn't know it's red, what? Чека, сакам да го видам, Jimmy се еш. Ја има купено. Абе како имам купено таа капа? Дренинг спушта SMS пораки, бро. Чекам од. Еш кетчум. Маседонијан мапер фалти на скребот, Димитар Ивановски фалти на скребот. Да, имам шминки. О мај гад. Покри пацата, Анјелке. Ете. Бро. Бро! Те молам смени го намостај го на второто горе. Шо да сменам? Горе одговорот. Бела, црвена и силена.
Oh my. Fala Leo e ti si frajer. Jaz se sramam. Stefan, pošto nema iPhone 14, ne možda da vi pokažem, a možam jaz, moja ta je lilava. Kako što možete da vidite. Čekaj da ne mi padne da go iskršam se ga predstav. Inače, Tantrum, kako vrode s tobe, kak je stan tu? Ovo će ruski. A? To tebe. Ma i ti nemaš roze v stol, bre. E da, nemam roze v stol, ja s doma, vidiš? Ama zato imam i crn i crven. Fleksa jako, jako. Ajde, što se kravate petalo? E, ova ne znam. E, što se brakja? Sigurno, brakja ne se. Oti ova... da ne se brakja. Inače, bila crvena i zeljena trebaš ovdje. Da. Aj, Cutie Pie nešto kaže ovdje. Koji odgovor kaže da ti smeni? Kaže začin, valjda. Aha. Ali druga to dobra, valjda. Čekaj, mace, koji će ih rodi 20-o da bila takvi? Znači, brakja ne se valjda, ne se ni rodni, ali dobri prijatelji staj. Što veli čekaj Johnny Bravo? Magnet za ženi, valjda ne čovjek. Čekaj, staj malo te nagore da se nikog prikavlja. Tipoca najdobra frizura. Johnny Bravo. Čovjek armija. Army. Luja Švetuga, točno. Gabi the best. Ova kako da ne može maški i ženski rod. Oti non stop je pravi frizura tako će go veli toa. I'm Johnny Bravo. Ama zašto na makedonski go pišu? A, okej. Okay. Stefan, najdobra frizura. Ajde, staj porod. I vidi sad koji ne izlažu. Tiskaj. Ova? Da. Abe! 4/7? No, uzme duši. Lele, ako je... Čekaj. Čovjek armija, seriozno. Čovjek armija. Stefan. Braka! I was laughing about it, but... Lugja, braka se! Abre, Neli, ne može! Pa si ga... Abe, koji je ragija za da krava i kokoška se petli tamo u braka? Abe, kako se braka? What? Što druga zgrešila, čekaj. Ovo je točno. Manijak se. Bro, ani manijak. Leli, ovo ne izlažavte kec, vikavte sit. Tamo reke živiš angela, da, se preselam Germanija za svekogaš. Kako može maško i žensko? Abre, ne se maško i žensko. Utes, od kaj znaš? Ovo je petel, znači, ova ne je kokoška, tako da... Pa to je maško, da, tamo, to je može žen, maško isto. Ne, to je žensko, može maško, to krav. Ne je... Stefan. Če, kako se vikaše? You see this? This is not a man. Čovjek, maškite, kravi nema... Ne, ne. Nema. Ah, znači, da fatam jedno taksi do airport, da si odam s njega na airport. Male cow. Ako, samo ako ima. No i tas. Male, čekaj, možda. Stoj. Nema, znači što... Ba nije ova male, ova je žensko. E, ova je maško, skoro gojte, ova je žensko, ova je maš. E, ova je maš. Okej, okej, vidim. Male cow. Ti piši neko kako bra male cow. A vre, ne je bik, tuko je vol. Bik je drugo životno. Dobro. Sakaš ti da prezemiš ovdje ili... E, a ti ga isključi. A ne, to ostaje, ovo je novo. Ovo je novo. Daj ovo drugo, to za umni glavi, ajde. Koga okupuvaš je crn, dodeko koristiš je crven. Ako ga staneš sip, treba ga frniš. Koga okupuvaš je crn? Dodeko koristiš je crven, ok. Nešto što gori sigurno. Crn koji će gori je crven, koji će se je skroz takva je siv. Što gori? Kjumur. Kjumur. Or? A bre, ne me zamaraj, to sam veli kao. Znači... Kjumur, da ka? Pošto ja s drugo ne znam što je... Odi me za kjumur. Je, bre, kako ste pametni, bre. 500 IQ. Daj, bre, toga drugi od kviz? Ne, šu, evo, ništa ne znam, ja zato go... Koja godina? 2004. Mislim neko. Ne, ja znam ovaj. Ajde, kje go brzame. Koja cilinime pesni ne je na vrčak? Zaspan u bavici i povtorno sam luda romantika.
Песната Буба, Бубаба Зумбула, направена за филмот Балкан Кан. Ја. Јас сум ашемд што не знам ништо од тоа. Баба, која пејачка беше во 2022 добеше предходната Андреа. Андреа Денг. Два бона. Два бона, Андреј Пан. Која пејачка поиде на Макфест 2018? Зошто ова стај, не би го знаел? Антонио сигурно не е, пошто... А бре, победи! 2018 година, Стефан. Абе, победи. На 10 години победи. Анđела, значи Анđела, има 20 нешто се те мола. Значи само скролај. Ајде да летаме дел, ао не знам чиво дело е. Можеби е на врт, можеби на не DJ Бабура. Кој е DJ Бабура? Мислам дека почина. Мислам дека. Ама да, мислам дека он. Пиши тај го него. Ако веруваш во Бога, тоа ќе веруваш во себе, не ме давај на ѓаволите. Ако веруваш во Чекај. Дени Нокио, земи ме, обој ме. Обој ме. Ако вериш на тоа шире не. Ау, дали некој од вас знае? Ако веруваш во Бога, тогаш верувај во себе. Ама Роки лажа, бре, Роки на тепка ги мава. Значи, некој што истински знае. Не, не. Ако веруваш во Бога, тогаш верувај во себе, не ме давај на ѓаволите. Ма стаја Кристина Арнудовајте. Која напиша музиката за филмот До Балчак? Не знам, стварно не знам. Нека биде Джајковски. Ај, некој е едуциран. Мислам дека не ми не гледам срамот. Лепи сол. 8 од 10. Што утнавме, Жими? Смајлица! Што утнавме? Ова точно. Дуке боја ти е бил. И го утнахме обои ме горе. Друга се е точно. Damn. Let's go. О, колку јајци имам во кутијата? Остај го вака, не го скролај. Со прашањето го. Вака? Е, вака. Вака. А, да не ти смета тоа, тргни го. Ако ти се така чиш се. Да, втрум, бро! Баро! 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 Хвала ти Тантру за 10 gifted subs на мојот канал. I appreciate it a lot. Ама овде имаше и... Не, тоа е такво. Тоа ќе влези плус или... Не, тие не искачат која се тази гифна. Тантру, хвала ти на 10 gifted, бро, на 20. Колку јајца има на фотографијата? Па го скролна. Ама мора да прочитаме долу. Ма не шо ќе читам бројки. Значи, чекай, ние гледаме 4, 8, 12, 16 и од позади може би има плюс 6. Зашто сите спомаде 30? Како ги зарачунавте 30? Чекай малце. Знаеш што? Знам како. Тие што ги гледаме се 16? Не се 16. Како не се? Во моментов гледаш? Оти 4, не можеш да го гласаш и ова 4, пошто овие 4 и овие се 3. И натаму што е 3, гори имаш 16, гори има 9. Тоа се 25. Ха? После а има ги уште 4, 3, епа да бе, ете ги 30, се сварно се 30. Јас не знам како. Let's go! Абе, прво гледаш најдоле колку има. Па тоа. Има 16. Не има 16. Како? 4, 4, 4, 4. Не, 4. И у секој 3. 4, 3. Ама не се 4, ова не можеш како четвртка да го гласа. Ама бројги е така. 4, 3, 3, 3, 3, пак ќе дојдеш до 16. Ама еве во право се овде 3 по 2 по 3 по 3. Значи, пак добро. Се сепак се 3. Не знам што зборам, јас не сум математичар, оставете ме, јас сум. Зашто има 3 страни? Се добива 30. А 16 јајца. Значи така е кошо рече ти. Значи, ја ги глеј со малку кога ти покажам. Тест може да. Тука, глеј. Тука има 4, тука има 4, што не гледаш. Тука има 4, тука има 4. Тоа се 16. А така горе ги бројаше. Јас мислев 4, па 4, па 4. А. Ај си. Аха, овде ме погодивте. А може да ги стискаме? А се преврти ова. Чекај, која принцеса? Пепелашко. Така? Ей, па ова го знае. Ама после ќе станува ќе потешки. Пепелашка.
Кој прехранен продукт е најдобар ако на него ја има знаката екстра див? Е, ова ти треба го знаеш. Ти си по ова дипломиран. Валя свин, екстра див. Не, чекај. Чекај, што значи девствено маслиново масло, а екстра virgin, така така е екстра virgin oil маслиново масло. Не сватив, ама найс. Добро. Не, не можам да го преведам, ама ми текна extra virgin oil. Добро. Whatever. Така се вика. То се користи... Екстра, не бе. Глигава тука да е само средина, за визуја. Аха, окей. Што се користи за да се означи дека некој се предава или бара примерје? Бело знам. Бело знаме, да. Yeah. Не? Добре. Да. Бело знам. Оториноларингология е дел медицината што се занимава со здравијето на кој орган? На убоно се грло. Yeah. Браво, Стефан. Освои колку пари ичи. Па зашто не ми кажа отворно? На кој денец се наоѓа државата Либан? Кај е цаки? Јас би рекол под, јас би рекол под А. Африка? Дали четот се согласува со мене, може би ова е срамота да не го знаеме, но ја би рекол А. Азија. Рок ја вика Азија. Африка, паприка. Азија, Африка. Тантрум вика Африка. На тантрум ќе му вербам. Тантрум, тантрум, е. Тантрум? Значи... Лиз, левери! Ја имаше целата наша доверба. Буквално, we were like, oh, тантрум is not gonna lie. And then he lies, really. Тантрум, come on. Ова е Ракада, ова е Нью Йорк. Ја. Абе, како Париз, Париз има некој малечко? Не сте важни, абе, ајде глупости. Окей. Може би имат малечко, онак. Што се ичеша с тук, ове цървене шо? Печки играта сите години присет. Се подмочам от смеење. Ама брат, се викаме тантруп, маме тантрува, ќе му веруваме и... Кој тренер учици нема химиски елемент што е именуван според неговото име? Кај е Мартина? Ајде. I'm out. I am out. Ајде Мартина, ова ќе го одговори. Чекај, не е Ньютон? Може би... Не е Бор? Не е Бор. Енрико Ферми. Ајнштајн може би нема. Ајнштајн. Или е А или е Д. Би рекол... Ти го украдовме мемберот, Тони. Сите вела таа. Не велат си се, што думи, сите се различни одговори. Бор има, ја. Најпоќе се за, и јас мислам, овој не знам кој е фирм ли, али мали. Ако не излажете, а. Бро! Тогу да, Ньютон има... Виде ќе ти не виката! Ньютон има викатантру, значи... Е, добро, кој хемиски елемент е именуван според Алберт Ајнштајн, извинете? Јас тоа не го знам. No, like I don't know this. Legit. A, N, N. Ал Капон, ах, кој е ово? Чекай сега, кој гледа вакви серии? Ал Капон е бил осуден на 11 години затвор и бил обвинет за кое дело? Убиство не е сигурно. Што е изнудување? Затајување данок сигурно, како Шакира. Не бе, изнудување, цто. Шакира, значи не можам. Затоа си го плаќам данок на време. Ќе веруваме на Анастасија сега. Анастасија, ако не разочараш тоа. Ама јас мислам дека е тоа. Ама, добро. Yeah. 11 години за затојување данок. А Шакира колку имаше 5 дена? Ни толку. Океј, добро. Од која драма на Шекспир е репликата нешто е гнило во државата Данска? Или е Отело, или е Хамлет. Ама, не е Хамлет, а? Најчитав лектири. Што ви изнудување не е за дан. А за Лија ни кажа. Е, неја ќе ја верваме. Хамлет е? Окей. Неја ќе ја верваме. Неја ќе ја верваме. Антро поќе, no believing. Според Гречен, откако излегле сите зла, што останало го тијат на пандора? Надеш, не ли? Ма ништо. Надешта последна умира. Ама на крају цепа, ајде, не стоја. Супер бе, само две сгрешивме и тоа така. И тоа така. Сгрешиме и отираме дома за 100 денари. Ајде. Супер. Чекай, читај ги сега што скрова.
Детективска задача която ви личност има по... Абе, чита ги сите, бе, анделке! Турцизмите ки ги правиме, оти вие во Скопје немате нас целиот јазик битолски ние турцизми. Кај мене, ако сакаш, ќе смениме, чита се смениме, ела. Оти. Па ако сакаш. Која од вие личност има потреба од доктор? Танц! Баш ми не даш ни рама, ние моје... Бро! Годам рече. Бро! Као визитка, Баро! Ах, Ники Милане. 90-те на чат МКД 500. А моя си гадам. Не ме верувайте. Как е чито, Владимир. Че не можу. О, мај. Тандрум падат на 500, мака ова мислам дека го става на четврто или на трето место. Ова донација. Let's go, Тандрум. Се трка со мене, Тандрум. Let's go, Тандрум. Oh my god. Hvala ti Tantra prema na 500, kada bro? Oh my god. Se vanja Tantra se so 500 denari. Nemo. Oh my god, ma veke ne verujeme. E, na koji rekavme na tati na zaljak je verujeme. Ček, koja to vidi čas to? Trik prašenja što treba da napravite na polda kofaj. Koliko je dobro zabeležuvate detalji, ajde to ću. Koliko ti poznate da me interesu makedonskite gradovi? O, nula sam sigurno. Оптичка илузија открива мозокот, ја, добро. Тесна личност за прво травното ќе видите, открива тоа се глупости, геометрија. Прашање на всеки македонец треба ги знае. А, саш да опреме да не се букаме? Ајде, пушти го, пушти го, ќе се букаме. Кој бро? Треба да стои на место на плашалникот. Ме ме мрзи. Мене Жишко ми станува со капчето. Пушти тоа. Шо да пуштам, не бе, остај. Се ставаат на маса, се сеќа што не се, што... Главната състава на 500 за дезабавана... Предизвик на познавачите на диалекти... Окей. Ги тераме сите ви. Айде, скролай. Айде. До сега на стрим не сум се смял долго како вечерва. Чекай бре, само што е почнат стримот. Окей, значи вака, овие се ние треба да ги преведиме од овде. Ох, не. Се гледа? Ама трни го мало се само. Апанзас, ја не знам шо е Апанзас. Пола зборови ги знам. И чекай, идеме едно по едно. Да. Апанзас шо е? Го имам слушнато, не знам шо е. Добро, джанам да патам, демак да отидеш многу далеко. Да, джанам. Добро, буйрум, повели. Повелите, буйрум, ганка. Ашкулсун. Ашкулсун. Кофала нешто е, или... Ашкулсун. Ашкулсун. Нешто е такво по... Шо го кажуваш кога си... Не знам. Апанза се наеднаш изненада. Задоволен сум. Што е задоволен сум? Ашкул сум или Апанзас? Ашкул сум е фала. Е, гледаш, неко фала. Ама чекай, Роки може лаш. Ашкул сум бе джуджук. Бро! Ой, мора да е битолджанец, Роки. По начин од нашо пиши. Не, мислам е охријанец. Ашкул. А може, да. Ашкул. Шо рековте дека е првото? Задоволен сум. Тоа беше првото. Апанзас. Джанам, бурум. Луѓе, ставите лайк, да идеме до 300 лайк. Ставите лайк, А, окей. Абер. Абер, немам, не знам што како се преведе. Не може да се преведе. Веќе го користиме на кој спрос наш збор. Имаш абер, немаш абер. Имаш ко волја е абер нешто така, волја, абер. Абер за намера. Може би намера се преведува недобро. Јурудија. Појма немам, шо е Јурудија? Тија. Абер вест. Не е апан за се изненади или најнаш, окей. Шајтан лошан. Не знам. Чекер не сме стигнати до шајт. Што е гюрултија? Јас прв пак го слушам гюрултија. Окей, мердевини шо е? Мердевини е рушевини, мислам. Гюрултија е белја. Мердевини е рушевини. Шејтан е гјаволот. Шејтан, да, не знам тоа шо е. Шукјур е... Шукјур. Јан... Мердевини се скаливи, хабар ти да че рушевини. Кој е мердевини? Можеш тој там да го изгасиш скроз. Ова? Тоа средина шо, ја. Скали си да ми кажа ти викаш рушевини. Туку да, мердевини, мердевина. Так и србите мислам дека го викам. Шејтан, шо гјаволот е, what? Шукјур е конечно, добро, Шукјур го знаем, а шо е јалнаш или јанлаш? Јалнаш, јанлаш. Тоа не знам шо е. Ангелка Витолчанке. Злобен дух шејтан. Значи само гјаволот. Користи скали за да се качеш до рушевини. Шукјур старите викаат да нешто да не се случи.
Ne bre. Džanam je duša moja. Ама кај Джанам? А, имаме Джанам. Ама Джанам? Кај ма Джанам, го кажавме. Джанам да фатам. Джанам да. Душа моја вик. Ја глаша грешка си. Океј, ај иди следна страна, видиме дали цвамо. Ај видиме. Не, не, не. Апан зас одеднаш не најдена. Добро, так. Душа моја била стварно Джанам. Джанам. Джанам, Джанам. Джанам, Джанам. Не сум гледал турски звери 15 години. Аш кул сум, браво. Е, ова ќе му кажам на моите турски тимец во Valorant. Учи ме турски јазик. Аш кул сум, ќе ми кажам. Аш кул сум, канка. Авер глас вест. Е, реков намера. Јурутија врева галама. Мрдевини се скали, шуќур како и добро. Шејтан е гјавол, сатан е враг. Јанглаш. Ова е грешка. Е, ама кај нас го викаме јанглаш, не јанглаш, јанглаш. Ја не, ја јанглаш. Грешка, то го знаев, ама не знаев дека не некој да јанглаш. Океј, следно. Детективска задача која тоа ми личност има потреба од доктор. Океј, let's see. Внимателно наблюдувате ги сите дали открие која ми личност има потреба од доктор. Океј, на стрим се гледа, се гледа. Ова третата валјда. Оти. Пошто и се надуени нозете вака и тоа значи дека има... Цела... има... Па цела добра, ама тој веќе добил такво. Ова ја е во носот затната, а ова ја нозете и се потечени. Кој ќе се потечени нозете значи дека има вода од појќе. Што не треба да биде во нозете, така да валјда е третата. Да размислам и јас. Ама, та, шо од носците, како... Црвени е. Се гледа ја, црвена. Па може татерата ти. И се на... Абе, не се надуени, what do you mean? Да, здебелени се, значи гледаш, овде е рамчето и види колку се подздебелени. Ма, she is only thick. Чекам, ате, шо ви ке чето да видим мислење? Аааа, јас тук умирам мислење, дали сте свесни, абре. На третата мозна кој се подоглику као чело. Абре, ало! Абре. Треба ангеле повеќе со постарите битолчанки на третешма да се дружиш, да учиш турски. Ова највеќе ги мразам. Во средина вратот ти е црвен. А? Видиш? Па така де носот и вратот. Ама на ова е многу побитно тоа што и се... Па значи... Че гледам ја фацата. Е на стината. Она ја третата... Ма сите се на стината. Ама третата има надуени нозе. Јас барем така гледам. Може сум грешка, ама знам дека ако ти се надуени или прстите или нозете, значи дека нешто не работи кој што треба со срцето, дека се полни органот со вода. Ајде, оди. Значи, одиме третата. А шо има, зашо има две страни, шо едно чекаме на втората? Не знам, ќе видиме. На мажат, од жен, да. Добро, тој знаеме дека не, тога да вие две кое. Да. Жен, погледнете само колку многу се отечени стапка. Ангелки, what? Ете, кардиоваскуларни проблеми. Ете, со ножињата здебелени. Шиш, бро. Ја немаш и да видам дека воопшто се некако потечени стапала. Па не гледаш од таму дојди. А бре, ама не се бре човек толку не се ни гледа. What do you mean? Добро, не, значи не мора. Не може да се зголеми, ама ја. Батали. Дома има рисава на тоа. Значи првото нешто што го прави. Медицински ангел кај во право. Мај. А втората не кажа ја шо е за втората? Па ништо не е, не треба ти да... А ние сумнуваме црвена била во врато, црвена била ваму црвена. Што треба да се изгачи го вторијата? Што треба да се направи на кафата, куфата полна со вода за да не за да биде полесно? Чекай, ова треба... Да ти испири вода. Па што е се направи да биде полесна, бро? Да историш водата. За да биде полесна. Да се издвај она одгоре, валјда. Абре, како да не? Тој жредеш. Да не шутнеш, да се избие. Сигурно е тоа, значи одиш, види се. Шо? Стисни следна. Па да издориш водата. What? How does it make sense, дупка? And what? Ке се истури водата, па така не можеш вака да истуриш. Дупка, бро. Oh my god. Okay, we are moving on. We are moving on. We are moving on. Oh my god, Daniel! Пала ти на 250, макар не видам шо напишам, вајде ќе се појави на екранот. Пала ти премногу, Daniel! Oh my god.
Веќе има дупка. Чекај, шо правиме? Ево го. Ништо не напиша. Браво! Жаја се, откум илустрации ќе имаме? Пала ти да не... Ке треба да видиме грешка кај има во 8... Чекај, ја не разбрав. Чекај, епак... Имаме 8 слики и треба да најдеме грешката во нив. Каква грешка? А во илустрацијата, аперентли. Што е погрешно во илустрацијата во средовековно село? Е, остави го така, горе, уште еднаш. Скрова. Малце? Мака? Во средовековно сигурно стело. Нешто што ќе биде модерно, да, што да, во да, среден век сега. Не би можело да биде, но, возможно, такво нешто. И јас тоа сега гледам, ма... Такви цигли не можело да ти изработуваат во... Шо е она му по патот да најдалеку, некој бунар ли? Е, па бунар е, ама бунар. Анастасия вика голф колат. Антена, кај има антена? Ха, леле, стварно? Ти мало антена. Йоу! Стварно антената е... Йоу! Найс. Што е погрешно во ова илустрација? Сори. Ако ги свртиш откај него да гледаш, има 50 на година, сигурно нема. Погрешка сте стајани таквите. Чекай, да не има нешто друго, али мислам като тоа. Не гледам ништо. Тоа. Ја... Што е погрешно во илустрацијата? Мава со погрешна страна на стапот, брат. Дали таз во тоа? Значи, ма... О, мој. Ја... Каде е грешката во ова илустрација? Ти може мака да бе гори. Демок црвено пенкало, а плава бои? Дали тоа би било? Замисли е тоа, тоа би било многу. Сигурно е тоа, јас друго ништо не... Пенкало ти има црвена масила? Бро, тој е многу дам. Тама не. Што не е во редна илустрација, да? Фен од дува надвор. Фен од дува надвор. Тоа е... Тоа е, значи фенот на кој му дува фенот надвор. Брата. Ова, например, ево одма го приметив. Ова е прво метро. Прво нема кај да се движи и овде полни, what do you mean, електрично е, а полни... Тука се е погрешно. Тука е све погрешно. What the fuck. Каде е грешката? Сигурно нешто што не расте на такво дрво, а? Што се ти е доле, бе? Јагоди. Ананасот не расти на дрво. На шо расти? Во земја. Сигурно си? Да, 100%. Шиш! Ананас лавер. Каде е грешката во илустрација? Ово беше на почетокот. А? Не чашите да не е нешто. Не бе, нешто шо јадат. Само ваја да компири не бе, сите јадат. Чекай, не читам чет, сакам да дознам свака. Чек. Грешката. Во вилјушки? Јадат со две вилјушки! Она јаде со две вилјушки! Да, да, јаде со две вилјушки. Тоа е? Е, добро да ја се јадам со две вилјушки некојаш. Едната ми е за салатата, другата ми е за јадењето. Ама вајде не ги држиш вака? Да, не ги држам. Добро, ај стиснали тоа? Вајде тоа? Да. Да. Добро, тоа не го приметив. Нема, појќе ми замина мозга ко сега. Време за спијање за мене е во 10 сато. Паста, ама паста се јаде со една лажица, една вилјушка. Омага Анѓелка. Таа со резевата блуза има во раката. Да, окей. Колку ги познавате на метоците на македонските градови? Чекай, чекай, чекай. Радин мост Ево Кратов. Јас ова не го знаев. Чекай, имаше некоја си приказна со... Не знам дали беше баш со Радин мост или за некој друг. Може... Не беше со овој. Али имаше една приказна дека некој се скаменил во мостот... Не знам кога беше, ама имаш интересен прагаз и многу, многу интересна историја имаат Кратово. Барем верување и легенди е чуда. Прочитайте ако ви интересира, со оно многу интересно. Ово е тето. Тетово, ја. Трога се особи било со оно Охрид? Битола, бе. Па пишува Охридска да ги безове горе.
Кулата? Која кула е ваа, бре? Биг Бен. А, не сум била струмица, така да мора да е струмица ова. А веле си била? Со автобуса на понимање. Добре, чекај малце. Во кој играте? Велес, кај има Велес место за ваква кула? А, бре. Но, бре. Па колко место за ваква кула? Там нагоре иде. Не знам, не сум била струмица, така да ќе гласам. Дедам, крадо ви тоа легендата, најс. Она Москва ми личи постално. Чека ви, не е велет. Ей! Шо? А шо ако е ова? Не бе, немате вакво. Онде кај шо се гради... Не, не е такво, не е такво. Пошто некој спомна... Леле, замисли, сме не скупи, ке цубим. Во чифте амам денес и изложена поставка на националната галерија, ме окричам се на ја амам от. Чекай! Ова дефинитивно не е битола, ами заличена битола. Но не скопи ова. Чифте амам. Може да скопи, да. Скопи. Да. А кај е тоа, бе? А ова е од Сруга, како Сруга нема друга. Дали имаме од Сруга? Струшките вечери на поезијата, бе. Телата држава овде. Дали имаме некој од чет од Сруга? Од Струшките вечери. Како Сруга нема друга. Фала, Анастасија. во кој македонски град се наоѓа кула? Ова е вашата, бе? Ова е во Прилеп. What? Има ти они са? Не бе битола, значи... Бро! А да, има ти тие сад. Само не вакво. Прот греши ме, врати? Ааа, значи стварно е Скопје она онде. Не е тоа. Значи не е 100%. Каде е ова, луѓе? Види ги шо пишат за она последно. Тоа е... Пикопенова е Лонтон. Човек, шо е тоа? Кај е тоа? Дали некој знае воопшто кај се наоѓа ова чудо? Никој не знае, нели? Што правиш, бе? Ќе превидиш. Old Clock Tower. Стаат кула. Скопје Clock Tower. Каде бре Скопје? Има мапа. Кај има мапа, кај виде? Чекај на мапа нас да не дај кај сме болјани. Рај од Google Maps беше. И дасја. Стаат кула во Скопје само бишува, ништо е. Тргни го тоа десно. О, мај. Океј. Географски квиц. Ага, дојди овде ке одговорам јас. Јас мислам да знаеш каде и додеш покемони околу... Бро! Баро! Тајре, мислам. Замина, анджелска. Леле, може и да јадем, јас сум много гладен. You can break a broken heart. Океј. Да чекам анджелка или да го правиме без неа? Ке правим без неа. Во кој дел од Европа се наоѓа Македонија? Okay, може да го изгасиме све ова. Приближно колку се долги граници да човек. Ова сум го учел некогаш во 6-то одделение и сум го учел само за тести, сум го заборил. Може би е срамота, ама е. Кој од следниот град се наоѓа на влезката грчката граница? Која висорамнина се на... Океј. Го изгасив. Може да дојдам на јадење, може. This monument is located на Крсте Петков Мизиков стрит на Hill behind the... А, значи сепак тоа ваѓа му доаѓа чајер, сварно. Или битвазар. Океј. Се ставаат на маса, се сечат, а не се јадат. Чини! Ама не се сечат? Чека малце. Карти? Карти е многу добар гес. Йоу. Ама луѓе бре се сечат. Нож, валја не се сече ножот, туку со ножот сечеш. Карти е многу добар гес. Йоу, ке одам со карти? Let's go, nice, very nice. Предизвик за познавачите на гевгелискиот диалект. Охригани зборвет, беровци думат што прават гевгеличани. Имаме ли гевгеличани во чет? Лафат.
Дали сум, дали, дали сте погодив? Може би е лафат. Анастасия вика лафат. What? Лафат. Дали е лафат? Дали ти го знаеш ова, Ангелке? Кое? Охригени сборвет, беровци думат што прават гивгеличани. Не. Мислат. Лафат исто како кавадарци. Е, лафат, да, можна. Let's go. Let's go. А? Да, и мене ми се јаде. Само дали да пуштам нешто да гледаме додека јадеме или да... Може. Да... Ама шо би гледали? Funny TikTok send from chat. Нема може да ги стискам така. Дај да видиме на шо личи та. Ово мириса. You can break a broken... Ово твоето е така? Ти изгледа добра? Да. Fit, food and espresso. Зборете со нас, може мимс. Ама нема бре мимс, поволно. И ќе треба многу да се кликаат. Веджи Степан има пуштено масло и ти имаше клаено на креветот. Има пуштено на креветот? Нема, добро. Дем. Здраво се хранат они, of course. Да, ово е од здрав ресторан, така да овие веджи се. Предходниот пат јадевме кафаца. Сега јадеме здраво. Ама јас имаш нешто попит, караоке? Еве ги. Луѓе, имате идеја што би гледале? Додека јадеме? Код 10 минути? Се мислев да вземам палачинка, ама реков нема да ме најади. Совршени. Мимс вика, мимс да се најади. На здраве, фала, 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 луѓе, повелете. Стари видеа. Вака секој ден, кога ќе седнам да јадам и кога ќе решам дека додека јадам морам нешто да гледам. Дори се одлучиш? Ја. Да го пуштам она видео со клипси, ако ги имаме гледано. Ова е бургер иначе. Ова, ова е со по-субија бургер. Леле. О мај гад. Ао, како е меко мефцето, пошто беше топно. Ова го имаме гледано сто пати, ама... Чекай. Може да се гледа. Ама треба да не намавиш нас многу. О, да. А чето от кај е? А, тука. Тего. Го имаме гледано многу пати, ама само да јадеме нека се, нека се мота нешто. Само кажете дали, дали ќе биде гласно. Ако е гласно да го намалиме. Печки, ова е мој чизбургер. Ако некој не е субскребен, нека се субскребне с три... Падни, брату! Падни! Гласно луѓе? Тамане, окей. Те молам, падни. Е, немаш веќе коцки. Немаш веќе коцки, те победив. Не! Не бе, брату! Победив! Let's go, let's go, let's go! Те ваше макбенг. Не крепири, бе. Фала ви шо игравте, следен пат да винаме. Имај добри години, имај срека. Фала, не знам колку шушкам. И ти исто. И ти исто. Е, јас сам бар. Плескавицата е бабрига. Колку ви има бе брат? Ирена, од памет ми извади. О, ти не се зумира бре. О! Мој дико. Сакате да отвориме Волт? Не ме покај. Сакате Волт да отвориме? Сакате Волт да отвориме? Па ќе отвориме. Ало, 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 Квики! Шо си се заиграл? Ај, стар.
Zoran, što nosiš healing? Nosam 3 bigi. Ovako mi stigujem počesto. 3 3 healanje. Ma ne, ma ne dojadat gosti. I zdravo! I zdravo, rasvite i do... Oh my god, keks! Денес кам, ќе бараме село. Кај ми е близко лица, да. И ќе најдеме село и не знам колку ќе ни биде тешко, но ќе дадеме се од себе и мислам дека ќе најдеме многу убави работи во селото. Ао ти... Немој ти мене... Дали ви... Donation. Значи цел живот од памет не вадат. Има драм шатган што пука... Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Та види кој влезе да игра футбол! Крипер! Не! Срцето ме боли. Лам! Пет криперi игра в футбол. Омегад. Не осетям ништо јас. Омегад, кај нас има земјотрес. Питемо да нешто. Сакам да... Да вакво. Ја сварно не знам што сварив. Дали денес имаш проблем со... Умрев! Шонки! Асасин Крид. Имаш еден стрим само. Е, убо те даде. Чакам да играм пак тука. Не сум бил само тоа сме. Еден стрим и тоа, толку. Ама треба некаде да се фрлам, а? Да се фрлам реч. Не, не, ова... Йоу! Йоу! Како сега? Окей, ова вода. Пушти ме твоето прво летање. Йоу! Да видиш разлика. Омега, цел свет го гледам. Бро! Глеса на петиот ќе ми го даде. Пети пат. Твоја да последна шанса или остан джаболебер да се кажеш. Слободен си. Брш. Дале те видам. Може да почнеш вака глас. Имам друг портал. Зашто? Зашто? Ооо! Дали ова порталот кој ти го скршеме? Ооо! Не. Ради него го изградив ова и влез за сепак од ова. Да, точно ми го откриши, ја го изгледи това. Не си лезем како се спомна внатре, бро. Това е... Това е саградениот дел. Каде што не може да влезе ништо. Да не после биде. Стефан, ми го плашиш детето, срам да ти е. Дали се вратив? Зашто го слушам као црча по мене? Леле, не чекам да ми го напад. Don't! Рачо бишува! Треба да отварам. Леле не. Леле не. Треба ли да... Бро. Йоу, сега е претемно. Йо! Йо, памет ме извади! Викам, што се задрчува толку на кај мене? Од памет ме извади шушумиго гнасна. Значи види како влезе. Ще ме да пливаме. Стефан, бе, дай бе, доста се само убиваш, мореко. Значи страф ми е веќе да бидам у таа кола. Не ме гази. Гледа, треба да играме GTA, а пак и живи се, значи треба. Чо ти ја знам? Анджела, ќе умрам! Иде ме на пат! Оди ме! Йоу, чекай ме! Йоу! Йоу! Брат, отргна ме, остай! Абе ме, остай, чекай ме, море! Охо-хо-хо-хо! Братот замина! Братот! Братот! Најомелјам да чупе. Чекайте, јас хвам на балку, ниско ме ќе се налутам ќе дурам, ајде! Ајде, идемо да вин! Ме нервира денес детето, затоа го ми... Support us by watching an ad. Ајде. Лов. Уу, бейби! Гледаме значи! Значи... Значи... Страната... Ти вика? Глеј. Сеге. Супорта сме вачиње над. И јас тука викам, ајде ке бидам фин, ке ги супортнам, зашто страна ме е сварно многу добро направена и ми се појавува... Вачиње над. Ајде.
Ooh, baby. I am dead. Si vikam tebi dam dobar. Kim dada mat da gledam. I počnua. Ooh, babe. Cego vi je što ga čekam? Nema sa smoki. Fuck you, you spider. Lele kovari mi begla i pagi pagi pagi. Kupi drugo to long story. Kadeno, sigurno. Ovo to zagijem. Zagijem u tomu. Da će kome rostat vršom. Demek, ajde ne ti kažem kako što. Nestoš na cite, long story, Demek. Uge, jade me treba. Portokal, grozijec, reša, lubenica. I gore mango. Portokal, grozijec, reša, lubenica. Portokal i dole mango. Cite se tuka, kjem vjerujem na ovije. Влегува двајцата. Поблиску можеш. Значи влегува двајцата. И сега шо? Во вчера нам беше. Вози го. Ама нема. Вози го миша. Нади не можам. И филјанки шишијата не ми аресе. Значи види кај седам. Не глеш ти глата стално га тресе. Но што читам? Но сум сплескан като френка, а сурата сбрчкан, сбрчкан като дренка. Луѓе, како се вика? Леле Стефан, пилот се вика. Знаете што ќе ја прашав, како се вика машиновозач за авион? Како се вика, бе Стефан? Ей! Ова е најако! Ajda begame, moriva se, ajda begame. Ajda begame. Dajte mi da beg, dajte vase. Dojdi vase. Dojdi vase. Tam gde najdem, ne moriva se. Abre moen ili gledate, ajda. Ajda. Ajda be. Ijo. Dajte mi ja vaska. Ajda begame, moriva se, ajda begame. Ajda begame. Pesna je znamo ti gorna. Grada Soluna. Ajda begame. Grada Soluna. Tam će najde me, moriva. Kako da dobiješ, kje se parkiraš dole u GTC? Kje si ideš do zelen pazara, kje si kupiš? Ne. Tije gi prsket. Tije mu klavet ne ubo. Ке си набереш убо домашно. Кој знае што им правят на тие по продавничине? Не зрачат, не потепаја. Чек, реално е тоа најдобро. Има само сакат нешто пенджи, не убо да ни клабет. На луѓе што сами сте гледуваш, че имаат дома? Значи не знае на која стреке имате во живота, да си имаме куќе чешо. Ама нема да успевам, затоа што многу ќе се смеам. Значи ништо боли од тоа дома сам да спееш. Немој, не дире. Ах, проклетство. Како смееш ова да му го направиш? Беше маскирана во маса. Мочај. Значи беше маса направена од картон. И не можеше ни да влеце. Поминав ли? Абе како? Хај, Тони. Значи, не можеш да ми кажеш дека родител одлучува детето кој ќе дојде маскенбал да го маскира во маса. Сигурно детето не рекува да биде маса, значи не може детето да повара да е маса. А не знам ли, значи, не, не може. Ш, не, не, окей. Значи... Овај. На китарата, вас служебата. Леле, овај копир е нито нега. На китарата, би сакал и да ја дослушам, ама... Овај. Бро, зашто е? Абе, луѓе, многу сум... Значи... Луѓе, паднав. Овака! Ти треба... Стоне. Стефан, пола срце сум лаја! Ти треба... Стоне. Чекай, чекай, ова мора го видат убава твата паца. Не, таму, туѓе. Ти треба...
Stone. Stefan, pola srce sum, why are you doing this? A to je bilo da šokira pošta me. Pa zvarno neke. Ne očekujem. Ne očekujem. Pola srce iznena me čutno. Pola srce sum od prije ti kaži vam idiot. Treba složno da preživuvate, a? Treba se. Hvala. Čekaj, još te armor da ti napravim. The movement. Jej. Imam toliko dobar prijatelj. Da. Ne, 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 dojdi, dojdi, ti pokažem nešto, dojdi pred mene. E. Šta je to? Evo kako sam dobro sa sebe. Ej! Ej, ma ej! Ha, me oslepev! Oh my god. Jes nema ti jedno bi je počela pral, bro! Aja, aja, aja! Znači, zamislite počnu ovako. I samo slušate. Je li ovo Popov? Koga je lošo vikate koči, koči, Step, užasno je, Step, Step, daj me oprego, Step, ova na šolići, koga je dobro, ne vikate ništo. Daj kažete da li je dobro, reći Step slikava, promašala, Step si popril, Step, ova je mnogo bolje, Step, o, Arno je ova, Step. Oh my. To više pr... Ok. Dosta je. Oh my, back to our business. Ovo... Ovo kakvo je zatvoreno. Mhm. Pa inače drugi godin ove se kje stane. Valjda ne bi pravili ušte premno u kvizovi zašto sakame da pravim drugi raut. Yes. 10 sata, what? Ja, kje napravim ušte nekoliko samo. Ti si devojče, ne li? Znači, to je toj klip, znači, toj klip ne treba da postoji. Nije sve super, ti Antonio Hara. Toni, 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 Toni. Toni, Toni, Toni. Ja nijesam odličan. Mi se raspadio. Ja sam odličan. Guiza de Libre, jaz da. Anđel kad se bori ušte. Zašto ima korn v mojot burjer? Zašto? It's corn! A being lamb of nubs! It has the juice, it has the juice! Se neome. Se neome 100 godini vidjene, jeee bro! Averi, tuka mi kapnalo bre! Znači... Lugi, ja sam možda bi vaka na nekoga mu dam pečatok na pope dantno dete, nekoga, ja dam sam svinja. Znači, segde mi, segde mora nešto da mi kapne. Dama, sekogaš. Anđelka mi liči na Lojaina, da, da. Ne znam koja je to, ama se nadam da ka ne... Ja, ne, kje se završim, zadrži me na to. Za koji će najbolji Anđelka na Eurovizija? Ona piše da je povide ča-ča-ča, ne znam za to je da li je najevo. Ono je ljubavec, od koji veš eve najljubav što mi biše neko što izlezde ko rekao papito? Papi? Sve mi isteće, Anđelke. Ima li ušte? Oh my god! Da ti go dam u lama. Znači ti Eurovizija studi spore to ko je najljubav. Tako i site ženske koja gleda futbol. Da, ali ne znam od koja država biše. Najveše Grcija, valjda ne. Čekaj, žiti se vrstu, a da go pravamo ovo. Zašto ovo je opasno? Znači, šo gledam, šo pravam? Ete, nije imamo ušte vrat, znači ne sme bile do... До оган. До оган. Та-ра-на-на-на. Лай кисело. Ай лай, лай кисело. За Кипар најва за него збореше папи. О, добро, за Кипар, опростено да се најва. Некој од првата вечер мислам беше. Та-ра-на-на-на-на-на-на-на-на.
Живи сте на Discord Voice. Най-често сме живи валя после около 12, свари. Ама не секогаш. Аделка секој ден професионално игра. И вежба. О, ме. Ама како просто... Треба за нашата да наева. Треба. Леле, ова е хартијена цепка, за да ги спасиме морските желки. Видов и не коментирав, само се почутив. Значи, не може. Се надевам дека морските желки се срекни за тоа што патиме тука за нив. Те нема ангелки, те носам. Тука сум ја како сум семената. Нема, можеш ове. Окей. Дај уште оваа страна да видиме шо има квизоми. Колку се сеќавате на автомобилите што ги возеа во минатото? Ич. Јадам... Значи... Чизбургер. Одма се најажив скроз, затоа што... Шо? Самата хартија... Глеј колку ме ежи. Дали ме гледаш? Значи не можам хартијени цепки мразам. Дали некој како мене воопшто се ежи од такви работи? Значи не можам ич. Уште овај гасиш, не, ќе играме други работи ќе правиме. Јадам чизбургер ама со некои палачинки јана. Не е лош, ама не можам поќе, јас си онака малку јадам. Постој го, постој ќе јадеш пак. Аха. Лавно, месо. Но на кученцето онде шо седеше му го дајме после. Погледайте ги мигат, па нема тоа да биде, бре, тоа е нечи. Погледайте ги мигата на буквите од гръчката азбука, не мора. Што прво гледате на сликата, што знаете, преизбука ќе панат, они што имат без... Без... Окей, не мора. Спомени ме на глас и веќе ме нема, што е тоа? Збор? Веќе ме нема. Мразам ја само што ќе допрам хартијата со усна, мислам дека умирам. Значи исто. Значи исто. Тишина. А, makes sense. Видиш бре што паметни луѓе имаме тука. Шиш. Што правите бре? Збунувачко трик прашање на чиј одговор може нема да се сетат ниту најумните, сигурно ќе биде прелош. Еј, ова го правевме бе, значи стигнавме до крај. Стигнавме до последен пат кога го игравме ова, нели? Може би дури ова сме го правеле. Што е крај на се, бро. Сериозно? Ова е знак да се... Ова е знак да се каа. Ова е... Те са интернет за IQ, вакви са прашања. Ова е знак да се гаси. Чека малце колку мембершипс треба да апдейтнеме. Двајаст пет? Бро, тоа се многу, бро. Па го поминавме ваквато. You can't... Ајдолка на Телеко да гледат Дискорд мимс. Значи, ја поразвам. Ама луѓе нема мимс, доволно, мислам дека. Ајде да ти ја шо се пушти ја. Не, немаме време. Чекай, зар, види кај ова пак избегало. Ај, ќе го правам нега. Што бре, се пријаде? Леле, види кај избегало и десно избегало. О мај гад, ме боли мозок од кога го... Арме. Оке. Што рековме да правиме? Сакаш да го правиме прво, првот или второт? А? Не знаеш никој ни прво, ни второ. Ај ќе ставам гласање. Значи, има избор помеѓу
Помеѓу Fortnite и Minecraft, ама сите се интересни работи и посебни, а не се обично играње на Fortnite и Minecraft. Туку се ко многу различно. Мислам дека Minecraft ќе победи, ама ајде. Ама не Minecraft, дај Fortnite. Да, тоа може ќе биде кратко, бе. Ај, се... Ај, да го пробаме тоа. Луѓе, ќе пуштиме може би една или две партии сега Fortnite, каде што. Еден од нас ќе држи маус, друг ќе држи тастатура. Значи, јас и Анјелка се убиваме само кога играм и однака Fortnite дуо од дома. А тек сега ќе биде, да, ова е шадовото круше, он ја да идејата. Така да, ова ќе биде хаос. Значи, ова ќе биде... Ова ќе биде, да, дека е круше стварно. Ова ќе биде хаос. А да, ќе има после Minecraft. Ова ќе биде кратко, нема време во. Ќе трае ко пола сад максимум. Дали аз сум? Да. Да. Луѓе, гледај, ќе има ранкови во Fortnite. Излезе, не. 307 дај бе. Што бре 307? Ама, Анѓелки, треба некако да повеќе да се гледаш, бе, Анѓелки. Ама, ајде да пробам да дојдам до тебе. Ама, ти треба малце полесна да одиш? Јас. Намали гласно. Оке, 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 оке. Дали сега е добро? Ме ги дупну ушите, се извинувам. Се извинувам. Не знам. Чекај тука ќе ти вакво. Ова. Ја, ќе играме само кој една партија, луѓе. Една партија во Fortnite. Може напашо. Освен ако не видам многу кратко, ако видам многу кратко, ќе играме вакво, ќе играме две. Али сакам да пробам. Значи, Анѓелка ќе игра со тастатура, ја ќе играм со маус. Ое, дали твоето е тоа кисело? Мај да многу кисело. Ама треба да е кисело, бре. Оди минимум, така ли што се... И се кисели. Анѓелке... Кај да го клам, за да не турнам, те молам само тргни се шо е вода или вода. Тука. Тука нема да го шутнеш никако. Знаеш како играм? Значи, стај го таму. Чекаме. Ау, така на криво е. О мај гад. Тега твоето. Моето тука ќе остава. Се ќе стави, да. Ама јас сум многу дуб. Да, значи многу си доле. Нема ли бе? Да, многу висока столица па. Не, вака тама не, таман. Не можам без... Маус? Немаш маус, значи само тастатура. О мај гад. Чекай, thank you, bus driver. Абе, шо збори? Лели има нови мисли, сигурно. Луѓе, дали е окей сега гласот? Лели, луѓе, јас држам маус, Ангелка држи тастатура. О мај гад, ајде, треба да скокнеш некаде. Ама двојте... Шо? Ја узвари со... Анди се различни. Пушти мапа да видиме кај одиме, брани. Хајде одиме. Оди... Оди тука. О мај гад! Значи, знаете колко сум немокен, што не можам да тастатура да фатам? Кинг, само шо јаде, чизбургер со наместо леп палачинка. It was nice, but, you know? Знаеш шо? Е, вака гледате дека сварно не држам на тастатура.
Да не кај. Гледате дека не тршам. Оди ми. Следот ке лием с мантијет по цркаме. Луѓе, чекай малце, само за технички ќе направам ова. Кажете ми дали ке вас ке смени звук, дали ке покачи или е исто? Зашто покачим за нас звук. И влези тука, влези тука. How do you enter this? Huh? Get this. Go. Кликам. Исто е. Чекай да намалам само дека многу попушти. Океј, ајде. Зимај тука, зимај. Go, иди напред. Чекај. Зимај. Тај да се прскаме, тој ти ја можам да ставам. Oh my god. Појатна играта вика Волтер. Yeah, you know it, boy. Ак, замисли победим вака партија. Oh my god. Абе не се допрскавме, абе кај отиде? Абе ке ги имавме? Горе качи се. Абре зашто си замина? Имавме кег. Oh my god. Види се, изначе на 76. Имаше Big Shield назад, оди. Оди ти. Лево. Таму беше негде. Да, тука лево е. Oh my god. Лево? Ајде. Јаме Big Shield, найс. А можеш ти да скролаш, ај скролај на них, пошто от тука не ни гледам која е тројка, која е на тројка, па Big Shield да изгледа попни го. Мало ти да го попнеме, бре. Е, сте овакше играм и јас. Синхронизација на дело. Ајде, да го хайрнеме. Ама издеј ми... И, шатган дава. Стискај ти је. Ова и хайр. Леле, ако ќе бидеме добри. Ај стисни ми и? И? Да, инвентори. Е, така. Стисни 7. Oh my god. Ова не го сакаме, валјда? Ќе заменам со ова, зашто немам ништо. А што, не падна никој со нас? Не. Тоа графичка имаш, ета во спет СС. Абер, што? Ај, денсај! Што трета денса? Тоа, ето. Она стиска и моди, а не кем. Значи не можам. Инди лайф по направи го, ајде. Значи немам. Ей, види ви овој ден са. Абе, зашто никој не падна со нас? Да го вземе ова треба. Гоу. Одма? Леле, како не бе фијата статура? Наредна, ти ги бе статура, може така? Oh my god. Абе, не спамај моудс. Тошто не! Леле, дигравме уште билд, бога ми ќе беше... Кокошка. Чекай, кокошка! Не рипа... Стрман, снайпер! Е, сними го тоа! Е. Добро. Бомова! Не ќе ме. Не ќе ме. Го. Слушнав таму букање. Чекай. Знам ја вака додам. Умај. Ете ги. Го. Тоа ни е баунтито. Кај се тука? Чекај ја. Не движи. Крекни. Кај другиот? Убег. О май гад, прскил. Ама ботај се. Ботај, бидам много глупи. Йо, бре, најакиш. Иди лутај. Oh my god! Зимај. Кај е другиот? Е, него. Јо, леле, ако тепаме вака. Немаш ништо овде, не ти треба твин мага? Не кем. Твин маг е? Не е твин маг. Тере. Ај, стисни седмица. Рирол. Ја пукам, рирол пак. Ај, ова. Ова треба трчаме, чекай, јам вака. Порогам кај е уирд. Абре. Означи се кај ти ја мапата значи. Абре, си знам, ајде. Ој, упаме! Абе, што правиш? Чекай, имаме сауна, оде за хиќи. Ма, кој сауна зоната иде?
Bro! Дали игра еден сам маус? Значи јас сум сам маус, оне са тастатура. Јас сум на тастатура. Го, го. Ама нели не е до толку вирд, колку шо би можело да биде? It's like we killed two people. Да, ма беа ботови. Значи не сум ја кедаа вистички. Значи, ако победиме вака, ние сме најките играчи шо поздеат. Не, бега една вака. Шо е тоа? Ништо. Шо е? Шо е тоа? А, what? Да шо е вакво? Прв пат да го гледам... What? А, не кем. Иде зона, иде зона. Оди. А, бре, движи. Абре, види на авторан, на авторан ми стави. О, има луѓе. Има луѓе, има луѓе. Ми фали малце хапе, ама не е страшно. Натака. Натака, слушам вама, веќе не слушам. Ова е ботот. Е, не, не го. Не, бре, не е дејан сај, бе. Еде го горе. Иди малце. Абре, кај отиде? Oh my god. Kaj? Lele mu ide, lele mu ide. Ide drug, ide drug. Mnogo low, mnogo low. Brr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 r
Oh my god. Alexander Janko Faltina pu emoji ni brachia. Faltina 095HF. Oh my god, ajde još jedna pa idemo na Venke. Ajde Venke, već ovo. Top 23. Realno, dobro, ide redi. Oh, s ovoj mausi, ja skavim gdje se snajdem, poteže kod nakada. Ovo je moja tu disno? Ne, drugo. Ovo je moja tu. Za prv pat predobri bebti. Ma da izigram ušte 5-6 patike povidim. Možda i ovaki povidim. Cijega Angelka ima podobar aim od mene. Koji maus, nekiš da go vidiš. Ovo je 200 grama maus, by the way. The best mouse. Ne, actually a good. Goated mouse. No, I like it. It's not bad. Znači, to je goated mouse. Oblik mi se sviđa na prvi pogled iskreno. Znam da ga je spajterska valuta. Te ponadu kako si, odlično ti kako si. Ne, ne čepkaj. To je moje. Go, go, go. E, svaki dancer će lorem. I kak je treba da pukaš iz negdje kje dancer. Go, go. Oh my god. To me da onda malo skuretiš, Angel, kaj ti znaš ove. Ovo je E-Shark Shinai V2. Da. Ali... cijele... cijeli izlog, znači gledaj, mu pali delovi pala od mausa. Znači ja ne znam ja funkcioniram sa to. All good. Ajde, odberi si mjesto. Ovdje. Abre ne, idi da se tepa me, break what? What do you mean da se tepa me? No. Abre. Go here. Ajde, jump. Thank you. Oh my god. Se razbro. What is this? Abre, kaj je sveta me, ne li ovo je Angel Kalendi? What do you mean it's so good, the look? Da, mnogo je good, levo treba dodi me. Yeah, you go by the right and then you go left. Wow. Ide nekoj! Ide, odi na često, please. Kje dojde tuka, kje dojde tuka? Yeah, just go open it, please. Stefan, a ja treba! Oh my god! Čekaj malo, da, maus. Dolja ti je tuka. Go, jump, please. Čekaj da imam bre. Dojde! Pukaj! Mi dinta! Bravo bre, Angelke! Let's go! So good! Zimaj to, da pijeme.
Така... Абе, хайдеш, хайдеш, чекай, стой, да се сокривам тука. Пи, стисни. Значи, шо играм? Шо играм? Значи, ово е прејако. Добре, сега не требаше. О, уче никой дойде. Леле, ако е стрим снайп. Нека дойди, нека дойди, го чекам. Имаш 10 ключа ми, добре. Ке влезе, сварно? Абе, оти ми твична? Абе, оти ми твична вепан? Абе, како не ми свична? Абе, дай крени се, нема да чучиш. Немој да чучиш. Оди горе! Стефан, you have to click. А! What am I? Move! You have to move! You have to move! Леле, заборавам! Очекувам от тебе да направиш работи. Леле, аз имам голем улога, бре. Go, go up, go up. Шо се дешава? Брат, от стрим снайпа. Ова, займи го. Уди. Чекай тука да отвориме шо има. Твърди се. Значи ми вика на мене, а той трябва да клика. Ова, честката ќе замениме со ова, е, найс. Абре, што преиш? Дай фрли го ова. Кое? Ова, фрли го, на кое се фрла? Не бе. Чекай, иди се пукат, се пукат. На така. Абре, не ги фрлай! Седумка. Чекай, се пукат там. Ама не можеш овака седумка. Само лево се пукат. Ай, седумка. Е. Ете, кис. Тука лево се пукат. Ай, доле, тука е вегенјонке. Сврди се да не горе до тебе. А не, доле се таш. Леле ми е срав да не тебе. Не, оди горе, оди горе. Абе, тука беа. Абе, иди врти се лево. Ама не има лево. Имаш, имаш луѓе, тука се пука. Е, не, гнек е умрел. Ете го. Стефан ќе... No. Иди от таму. Не! Ама иди му, бре! Reload, reload, or? No need, нормал. Омај, ама иди да го биеме. Епа, ајде, ама не може да го биеме. Ама, ете, качува. Стеј, иди. Ете го, ете го, десно, десно, десно. What? Ете го, ете го. Пукај! Дечки, маусот на зативите не ми одговара, така сега, да... Сега, чопак! Стефан, немој да ми минуваш пушките, молам. Oh my god! Дефинитивно, еден заклучов од овој... Од ова сега што го правевме, дека мојата рака пуќе работи на тастатура, а неговата на маусот. We tried. We tried. Oh my god. That was fun. Nemo. Go back tonight. Go back tonight. Дали го пиша тоа? Oh my god. Yeah, yeah, on the plane I will do coax. Е сега луѓе. Супер. Ангелка ќе биде првиот човек на светот. Што? Ама... Што? Што да ми го кажеш пред да дојдам? Зашо да, да имаш... Што ќе правам? Е, тоа ми теки на сега. Значи, Ангелка ќе биде првиот човек, што на мојот легендарен свет, направен уште пред колку, пред две години, а... или поише бе, не знам колку, две години веќе. Ќе влезе и ќе може да изгради нешто што ќе остане на мојот свет. Знам што ти искаш. Што имаш сега? Друго не знам овде што ви радила. Преге нешто ми текна, ама се заборавив до сега. Тоа е најлошото нешто што можеш да ми го направиш. Преге нешто ми текна, ама не ми така... Знај, со црни блокој, нешто ми текна, ама сега не можам да се сетам шо. Со црни блокој. Луѓе, знаете колку мразам крипер, значи не ќе ми имам на светот крипер, значи не. О мај. Ја града спрега баш ми ти. Ај смисли нешто друго. Имав смислено и ми дави на, значи неки крипер, а цела крипер околу него дури има чаша со крипер. Ма тоа ми е поклон. Што? Шо е со Црноград, бабе, чек се ми текне, нешто, да ти видам.
Чекай, ова е пак изместена тук. Найс. Повели. А мечето буклене, кое мече? Ова и се гледам меча. Ай, чакай, сега ти не се гледаш или не, или да си легната? Ай? Сакам прво да го прошетам светот. О май гад. Я има таа привилегия, Ангел. О май гад. Ей, абе, оти краучаш на шифт? На кој трчаш? Гледам на контрол трча. Шо гледам? Ова? We don't talk about it. Тоа знаеш кој ми го експлодира? Тој што ти е ускут. Ма как се гледа, бе? Не се гледа. Значи, немам. Ова шо е шо треба да биде? Нешто из гейта? Мухен ми го нарече Eastgate, помагай да мухен. Значи, шо има таму? Шо има таму? Ангелке. Ова нешто ко канцеларија да се постави, орват. Абре, ка? Значи, кажи ми шо е ова стакларник за отгледвање. Абе, кај шо ќе стојат тетките шо ти ги чекинат картите. Стакларник! Кој се е стакларник? Ова е аерпортот! Па не ли видео авион во нам огромен позади? Не го видов затоа, мислам дека истке. Оу, овде е за багажот, ор? Не. А ова е... Ей, ова е... Запоминаш пазажа контроле и излагаш на писта на. О мај гад, види го мори шо направил, не сум го гледала овој стрим, еве сега може да... Знаете, никој не го гледа. Значи... Изгид ли е ова? Ова е Austrian Airlines. Леле, вратничето. Леле, ке влезе, луѓе. Ей, ова е кокпитот. Yeah. Hey yo, we're flying! Hey! Се клика, овде за багаж. Леле, види го остел дори. Абре, абре, ова, не, ова се врвни град, what бре, тука нема за вракансија. What the hell, what? Ей, други, види го мори, тој скрос направил се, а овде? Веце камо? Ке трпиш. А... Шо? So you just fall off from the door or what? Абе, па не треба таму да има, зашо... Ова шо е шо свети црвено? Абре, огранот ке шо гори и авионот ке шо... Колко време се задржа на авионот, имаш више 1000 градбина, така. Е, убо. Ама добро, значи из Gate Mall не било. Ама ова стварно ти е... Топ ноч на Александар... Како и да се вика аеродромот. Како се вика Александр, како се презима, мре. Селјанов спицаки мк. Look in the sky, види. Вау. Wow. Big Ben. Да, да, Big Ben, ой, ке. Сега, во моментов съм много горд на Big Ben. Пробвам да слайдам кого... Во моментов ми е милена градба. Ти овде има лошо боја. Е, овој паркинг 500 денари 20 минути, дечки. На кој му се плаќа? Ако не си субскрайбнат сам. А, да. Ей, можеш нагоре се... Не можеш. Па да ми не можеш. Можеш! Не сум го догледала да тук... Леле, не ќе му ти ќе ти умрам. Те молам, стај во левата рака, стај ед по темот. Стај го за сега случај. Е, така, што си е сигурно? Сигурно, ајде, затерај. И пази да не падеш. Неам немтак од каде, не сум бил нигде. Треба да идам негде далеко. Колку се качевме со скали, бе? Мачевме, валјо. Леле, мориш, боје. Добре, види, бре. И потот е таков кој ше е доле исто. Преубаво. Чекај сега. Е, литра не имаш, бе? Не може ме летни, бе? Има, мама, не пробај. Ти се литра да малце не си безбедна.
Bolje vaga teraj, peš. Alright then. Spi, kaj te je krevet od? Ja, spi, spi. Kaj dojad creeper i sve će me sudira. Ima lip, nema lip. Bum! Okej. Ova... U zološkata ne veće. Ne, ova šo je. To je stream go gledav. Ova šo je. Ova je zgrada? Tvoja ta zgrada. Nema lift. Avre, što ga ide lift? Ej, ova nikad nema da uredi bilo ga. Ova nekoj shared common room. Wait, what? I toliko beše, a? A bre, od kaj izlagaš? Nagore, li nagore se odi kako se odi nagore, ve? Tuka pod skalite. What do you mean? Gledaš? Okej, ne odam na pogorem spratu, ti ako se frlam od toa. Toa, nego ni čitam i ne kažem vam hvala zašto stvaram natkul. Ide do loškada. Ha? Ja. Zloškada. Zloškata, lepotica mori vidio kako ti tekne, šo grad, šo se ovije? A onakvi baneri je. Od druga strana ako ja pogledaš pravi bombastik, sajde, pogledaj ga na ukot. Au, da, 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 ona što ga puštaš non stop ti. Bombastik, sajde. Bile ti ja danas sub free. Ti subnata li si na kanalu? Da vidimo. Da. Ne znam. Lele vlezi. Kamo ribi? Nema ribi. Ideš u boje za ovije šajderi. Tuka anjel kje prlaš dijamanti. I kje ti se ispilni želba. Ne, ne, nemoj, ti ga... Sve ga ne mora. Ej, si go napravi laka. Ja, zašto mi umre pčela, ja vidio kako izgore. E, ubo. Polarna mečka. Da kliknam left click? Ne, lepši ti se, znači nemoj. Da li je porasno ovije? Ne je porasno ove što mu se vnatru ište. Ovo što je žabi dima? Zapravo. Zatres, ama mali se. Kje gido isiš? Abe vnatre se i negi pliva. Ha? Ete ga. Ama se mali. Čekaj kako gido isi žabi? Si, tojaš koja bef, koja izdele za update-ot, sum si dojel. Lele, lele. Stana sega? Ne. A, se bagna nešto. Daj ve neka porasno luge, neka stanat žabi. Ali toa si ti? Ne, jas imav moja, ama... Ej, ne ti se... Aba, ovdje si te džepse. Da, mora bi da džepseš da se tako... Spukači ki ribi. Pa, zašto je kozlatavo dupka? Sega može... Zašto ne... Probav sega kada izvadam nezak. Znači džab. Bruno. Ljala, moli panditskite, subaj se! Treba gdje razmožem ili ište malce. Samo da ne čukniš neko, ja. Treba malce reprodukcije. Las, lisica. Jedna lisica. Čak je pravi su lisici? A mi tako da? A ovo šo je... Da stenaš da odmoriš retuka. Da si jadeš... Evo go kikim! Kikim! Da si jadeš mokite na mesto gdje prdlaš po životu. Kikim! Ne ги ставам, те молам, не ги ставам. Не, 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 знам дека се мачеше, знам, знам дека се мачеше. Чубај се лепоти, ти муа. Ау, да уште едно седење. Ова шо е? Камила, coming soon, напишал coming soon. Оќе, скучи апдейт. Строго забрането хранење со смоки. А маймуни, дека. О, wait, it's one here. Ме са улестава кој свејење. So funny. Okay, okay, moving on, moving on. Nego vide Volter. Sorry, nego vide Volter. Volter? Probušte dva kafe za desno onamo. Seriozno? Ne se vika Volter, ama treba se vika Volter. Se ušte ne se vika. A što, Lotol nemaš inače? Imam. Pa praješ nešto sa to. Znači, ne, tri kafe za ne vide. Ete go, o to je Volter. Mule! To je! A ova? A, ovdje naše šumigite. I... Aksolotl se na sredina namo.
тука. А, да, ова, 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 е. Кај се, бе? Ха? Стефан? А, ева го. Чекай, треба да имат... Две. Добро, бајдја си да се. Тука се ова. Мисле ми ги снимало. Ама убил ти е направен ова. Ја. Наук ти фајн ти е, или? Да. Ај си. Искочи конечно за новата версија. Still no plans, no still Избрка no plans. Избрка е дома, as he should. Кој бре? Пижа, не го зам избркаш. Е, ова ми се бендисва многу. Ова не го добрши никогаш. Иде отгоре, пуште зима скали бре. Бре, не се брчкай от тука, има скали од десна страна. Не бре, преку ова да одиш. Море, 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 ред да не се знаело. Види какви скали има. Wow. Crazy girl. А, тука треба на F5 да се ставиш по ово да се гледаш. Аха. От која боја? От та... Иди на средина. О мај гад! А, види напред, ова е многу спор. Што гледа? Ова та! Уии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 
Kad sam duga duša da će mi iskoći. Nemo. McDonald's. McDonald's. Drive-thru. Wow. A vidi koliko je dobro ureden. Mnogo je ubo. I ima, what the hell? Re dobro je, znači, re dobro je. Imaš employees. Yeah. Vidi go ono i onda čeka. To je čeka za nadvor za drive-thru. Vidi go more tvoj. Ej, kako ho napravi od crveno, ba? A onakvo so boja ti je... A u ledera to je? I ne znam, ni ja se zbunim dori. Da, v boja. Da, valjda je leder u boja. Viš boje. Ej, ta je kanta. Oh, nice, very good. Ko je ova? Tamo ne idem. Znači, to je creeper farmata. E pa ja znam kaj kje gradam, šo kje gradam. Vlezi tuka. U zelenota, des. Vlezi. Kaj mene osviš? E, tuka ti je dođa te pukat. Ama sad nikad negdje čekam, ama gled... Vi, vidi koliko stajele. 4 staka skoro. Dantrum! Abe, Anđel, ki izgrade nešto dostane od svetov. Da, to je plano, to je pravi. Samo ona saka da izgradi ona čovečišteno. Kaj? Da je feko. O. Znači, saka da ga izgradi ova, znači moj najgolem neprijatel. Pa ete, ovdje možem da ga izgradam. Nad ova ne možem. Oh my god, to bi bilo genijalno. Nad nego i ne znajme da kada je za takvi, ama čekaj tega. Bro! Pazi Maravin tuka, pazi Maravin. Te molam. Ha? Tuka može da umreme. Kaj Maravin be? Idi na igralištato. Kaj Maravin? Tuka je zagrada, ko gledaš gore. A probam da kraučam. Onamo, onamo. A? Valdi tantrum na 250, ma gleda što da se pokaže. Ja, ja. It's fine, we have totem. Poslednji od totem. Auč. Studija kamo? A? Studija kamo? Studija nema. Ova makedonska liga je neko, ja. Ova šo je? To je kako da sfarma z XP. Ha? Dole se ima od podrumu. Ver XP. Idi dole nam. A brani, ljudje, ne gledala ni to jedan stream. Da puštam nekoj od vas tuka da šeda sveke, znaš što i kako se pravi. Vidim, ne znam kaj se vlaga. Znači, ne možem. Ovdje ima nekoja zagadka što ja sam nema jadno, zagadka, ili? Idi desno. Desno. Tuka, pravo pa levo. Gledaš kaj ima ograda? Desno. Levo. Oh, wow. Secret rooms, so many secret rooms. What the hell? I sad znaš kao se pravi, otvori takvo. Ne, ne to, ne to. Dole. I sad zemi to. Aaaa, pa čekaj, green dye imaš uopšte doma? Pošto mi treba za... Ovo je green dye? Da, ma da li imaš doma ili da zemi otvorimo često pozadite me. What the hell? He has been working. Yeah, we da moi.
Ja mislim Creeper kako sudija na terenu odigraš. Bro, ama ne to gledam mnogo malo ako je kod sudija go staviš. Treba nešto golemko. Ali ja mislim da počne doš ovako će gdje ne pati mnogo vreme. Kako? Ona da, ona mnogo go... Ide nam raz, ali ideš, ne znam pojma da nam raz. I tu kad, kaj se vlagaš, jebe o to namo, desno. Ej! Thank you for your service, Mr. Chicken. Vidi kako je jako ova. Ona je koji hostela ili što je? Ne možda. Ne mi se ja dimam. Kako se zdimaš, jebe malo morati gladan. Na desan klik, ja. Ova tuka, jedno nokevanje, 360 evra. E šo? Ako koga možda to nije armadilo, hauce ti znaješ? 360 evra da me gledat site od nadvor. Ti je treba mi platit za spija muze. Abe, ti ti gledaš oni tebe, ne. Aha. Idi, spi, spi, brzo. Je znaš oni armadilo, hauce? Aha. Ti je kako... E, ti tamo znaš, e, isto. Pa dobro, se ga ova... Idemo. Ne je baš tako vama, slično je. Ogljom zabranjeno za koje što ima cite site na koji ne veće da ne se preći, pa normalno. Koga počela s onakevanje, vikam za izdavanje za jedan noć... Ova šor, pa ova je zamoko, da. Ova je zajče, velik densko. Lele jajcinje yeah. Ima na dvor, ili što sa ovim? Lele jajcinje vikam. A šu sa ovije? Čokoladice, branjelke! Oh, da, čokolada... Ova šu je zatvor za... Korpa za jajca! A. Treba tamo da stavim jajca vnatre od želka. Samo tu aposti valjda. Kaj odiš? Ne znam kaj padnav. Kaj je kućata? What the hell is this? Ete ja napred. Imaš mos. Ja, Zoran od Kumanovo. Kevi ga napravu mos. Delao je. Kovo ona, kovo nedero. Nevo nedero vojendo. Čekaj. Gle kako je porazlična na shaderi. Jo. Yeah. Grda je. Sviš te je grda i na shaderi je grda. I mean. Gledaj ovako kako praješ, ako mnogo mi se onaka. Ajme, sad im ja format. You really want me? Ne, nema vreme, mislim tu. I vidimo koliko vreme će gratiš. Znači ovako, mi treba crno i mi treba zeleno. Svetla zelena se pravi ova okay. Ili ne? Ne gi pram ti je samo glatak, ja pram sa i ti samo kapu, glata. Creeper. A mi? Abe, pomal naprego cijel, šo? Nema šansi. Abe, luđe. Treba da je lesno. Znači, tolkav creeper ne pram. Ama ne mora da je golem, malo. Ama da je cijel. Pa da mi samo glata. Šo je ovo, abe, prleno mjesto? Ne, ne mislim da ga uništi. What? Kako ga imaš ovo da pravim? Se bavim da skroz igra da to vaš. Mau, Sonja mori! Sonječka... Čekaj, sada kaj ti stoj... Ne gdje abletiram šederite, ne mi teknalo. Le, dungeono, čekaj da uvodim me. Scary! Što imaš ovdje? Treba ga upgradeam sve. Kaži mi, kaj ti stojat bojite i daj ovdje raboti ti trebat v inventori uopšte. Idi gore, kad će givo to čisto. Ušte gore, tukaj idi. Ovdje da izlezam na vtorio sprat. Abre, ne tuka, gore. E tuka. Ide levo seja. Ne, levo seja. Levo, ušte levo. Ovdje? Ušte levo. E, tuka gaš ima drva. Tamo izstavaj ti je ravati što imaš. Evi, da moja. A ovo drugo to? Creepy ti je podrumat, pa treba da bide tako. I ovdje imaš, a malo vidjeti da su crveni. Na koje? Što ti veš toliko dobro, što reći omaga koliko je dobro? Da li je toga dole? A? Tantrum vika neka novo bilo dobro nešto. Kaži mi, kaj ti stoji crna boja? Tuka, gore. Ama da ne imaš crni blokoj nekoj? Ili ne, od nešto. Pa ne znam što sam gledao crni blokovi, može bi nekada stoji, može bi ima. Na podromu. Što? Čekaj malo sad vidim da li su wool da go pravamo ovak. Nemaš dovoljno. A imaš mnogo wool, možda ga i obaviš.
Evidamua. Se mislam. Bazenko, sakaš da praviš natkija. Oh my god, Martina! To je mogao ovako u Thor streamu. Znači, zelena samo ovakva ima. Ej, lajm! Pa lajm, kako se pravi lajm? Lajm boja imaš? Boj njega. Stefan, daj veš i da riti sklučiki, ne možem lagira kako igraš vaka. 5 FPS je ova. Pa trgni ja godlogu ti smeta. Ili imaš hirc i 20 klaja. Dobre, what do you mean? Lime boja imaš samo jedno, okej. Okay. Ajde, čekaj tisni tamo, čekaj. Čekaj da probam nešto. Idi, kada stisnu? Options, video settings. Sega imam mouse. Kuzneš oprešti kod je streamaš. Ili internal gore. Off ili internal? Internal. Kako imam mouse na Minecraft? Ljudje nikad nema mouse. Tega anđelka igra ima mouse. Žimi se mene neki igrata. Ok, this is playable now. Znači vaka, dali se pravi kaj ti stoji... Aha. Lime zelena je top za creeper. Ama od što se pravi lime? Da. Nema. Ama to da ne je mnogo svetla. Au, pravi. More tamane. Ќе направам 12, а другото ќе го оставам овде. Значи, сега градот ти е приказан. Имаш премногу градови, има и многу добри. А вакви имаш блокој? Така. За да можам да ги направам. Не теракота, туку конкрет. Обичен конкрет. Имаше посебен за тоа, че ги иде десно? Десно, десно. Од тоа е конкрет. На тоа. Такви треба ли какви? Или паудер ти треба? Од што се правише паудерот? Вајт не ми треба. Ми треба паудер од... Гревел имаш анал многу или не се правиш на гревел? Па тоа од гравел, ама и од сенда. Сенда немаш. Ама ќе собереш. Окей, ол гуд, ол гуд. Прли ги на земја или у празниот остај ги. Што ти сметат работите? Нема место. Три ми. Ол гуд, ай гот дис. Ова кај да ти го остам, имаш овде чист за тоа. Влези без армора, Волтер, бан! Чекай шо? Мислам го преди 3 години от Майнкрафт, првиот пат со пандите во джунгла, кога беше куку. 3 години од првиот Майнкрафт стрим? Без армор во балонот да влезам, зошто? Зашто там има 1000 крипери. Зашто е претемно. Окей, okay, I'm going. Не. Така мога да ти го оставам на место кај што ти стоја, ман кузнека. Не стои, нема за тоа. Остај го таму. Окей. Okay. What the f... Па имам многу. Веков, што направи? Ги го взема цел гравел? Не го взема. А цел гравел ми треба? Не ми треба бе толку, значи само глата ќе ја направам. Оди ја мин... Значи само глата ќе ја направам. Тука. Стефан. 879 пати е повика на командата, what? Шо правите? Окей, значи... Стенд... Може имаш овда? Аха. Може би некаде ќе најдеш, али... Не таму, нито ни дим нега. Риста и Весна! Не се мрдат Риста и Весничко. Не бе, нигде нема сен. Бивам трошена за семи треба сен. Стварно немаш ич сент, а немаш ни Diamond Shovel. Значи, кај ти се даймонд, скажи ми. Долу се? Не, не, во item sorterот. Ха? Излези од... Item sorterот. Немаш овде дома ништо, бе? Не, не, лево. Лево? Е под пандата. Од тука може да се фрлиш воде. Па, не би. Дали ова кога градеше? Не, да, муа. Ари окей, бро? Еве ја куќата за листи. Не може тоа. Стефан гледа го чатот. Аха. Аааа. Ужде сега го гледам 24 сати стрим. Ауч. Ете.
Că și ciuba gletca. Ама те ти е цело полно. Ей, чекай. Ето ти волк, кога сакаш. Тука да ни... Ей, ще... аха. Ичне. Добро, 27 шока. А не, остай еден барем внатре. Зараз тук да, за да, да, да. Не така работи, ама никак не ти. Е, сега како беше? Ене ти го десно, лево. А не, мислиш за тоа. Ау, 4 са 4, бе, нели? Аха. И лайм. Да, не треба зелено. Не бе лайм. Зле кога е темно тоа. Ама кога станува, ај бе добре лайм. Зошто има железна ограда? Не знам така, така мора да работи. Сите мора железна ограда има овако. Ми ќе направам... Што ќе градиш, Лено? Не знам, луѓе, мислам дека во недела ќе имам јас Minecraft стрим и не знам што да градам. Нешто сакам да градам. Се мислам дали да е некоја автоматска фарма или нешто друго, шо викате ви? Она како го направи, не знам. Не знам, кога го гледам, глава цяма боли. It's like, what the hell. Нори. Окей, сега кај беше тоа, чекай да се ориентирам. Oh my god, не знам да скокам. Ама напред ли се што треба? Па, тоа и... Алекс, Алекс, фала ти на субскребот. Тоа и тоа. Auto Farms дефинитивно. Ама некоја градба нешто интересно? Или? Митниците от страшен. Чекай да ми се јавам за колаб. Здраво, дечки. Сакате ли да ви изградам у Майнкрафт? Абе, ути не можам да летам, а имаме литра. Бурж Калифа. Oh, тобоганот мислам требаше да го попреш. Тобоганот? Ваму беше тоа, да, лево. Пак ќе ми се стемни. Ќе го заборам полначо стварно, јас сам ајде. Автоматска фарма за айрон. Знам дека тоа го продолжуваат сите за айрон, али што ќе ми толку айрон? Нели си рекола и фија, алфија, бла, бла, кула. Ангелка, тука е рабинот. I fell over cool. Спи, спи. Кај идеш? The bed is obstructed, речем, бе. Прва го гледам тоа порога. Секоја да фарма може да декодиш преко неа со некоја знаменито за да изгледа поубаво. Ко што Ангелка сега го прави тоа на оваа фарма. Бум. Шо? Димитра Стојановски, палите на субскрајбот. Абре, што копате, што ми копате? Так, гравел. Земја се качуваш со айрон, со дрт. Го фрли в дрт, ама добро. И ова ќе станува зелено целото, што ќе оксидира. Само... Тепан, имаш поздрав од Дачи, сад ќе фала на поздрав. Е, сад треба да видам, чекај вака. Има... 1, 2, 3 блока. Да, ви реко дека ќе истражувам, сакам и тоа. 1 блок, 2 блока, 3, 4... Што ако го правам тоа во недела? Да шетам на секаде, цел свет да го прошедам. 6 блока, 7, 8, 9, 10 блока треба да биде голем овој. 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4, 5, 6 блока. И по два од страната, 7, 8, 9, 10, да. 10 блока ќе му направам глата, а нагоре... Па 10 со 10, бе, не поиш. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 шо, да. 10 со 10. Коцка. Из... Бе, коцка у Майнкрафт. Да, ако ќе сам не имате, ќе левам 100%. Пресметам овде. Па види од страната колко има, колко се блокат тие, од тука до таму? Тука кај што најтесно, колко е? 16 се вака. А ова колко е само? Ова е само 2. Не, не, една така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, ти ќе го редиш поинако. А како мислеше, ти на таму да гледа? Ја сакам... Ти на каде ќе го напреш да гледа? На ваму. Оти. Или на ваму. На ваму, валјда. Нека гледа на кај Макдоналдс. Ајде, ама... Ама чекај, бе... Колку блока е тоа кај што најтесно? Не ме сваќаш кој е. Тоа, е тоа. Ова, 1, 2, 3, 4, 5, 7.
Znači, ki treba počneš dva bloka ponazad ili dva bloka ponapred? Aj ponapred počne. Čekaj, but... What do you mean, vaka ke ogradam? Ili? Postavi blok tuka. Tuka? Ne. Tuka? Napred, dušte. Tuka? Pod nad nego. Tuka? Tuka? Da. Ha? Why not? Znači, sakam vaka da bidi. Vaka. Aj, aj, šo ti se mešam, baje? Pravi go kao što misliš. 1, 2, 3... Tvoja grad, baje. Ej, ej? Abe? Oh. Ama ako? Šo ako? Neka lebdi. A zašto bi lebdi skroz? Znam da je sleba, ama... Pa da ima mnogo mesto. Ili nema mnogo mesto. Ima mesto tamo da ušte jedan sleb dan nego. Može da mu stavim... A u ti voda nemaš, nemaš voda. Može da neko zelen sleb da mu stavim. Nemaš ni iron, nemaš ni voda. I sad... Kaj ti biješ doma, a namo? Woohoo, I'm flying. Sad moram dodam da zemam voda. Bravo, makedonsko, to zname. Bravo, makedonče. Gradi ja krivata kula od Italija. Pa to, Stefan, neka si go gradi, jas ne bi. Uuuu. Eiffelova kula ke gradiš stvarno, ili? Sve ušte ne sam dovoljno... Zato, ne znam... Mi je strah. Da se nakanam za Eiffelovata sve ušte. Дали од овде ко паѓаше, какви стресови ми праеше, значи само паѓаше од овде. Ужас. Е, ја тука го праев тоа со... конкретота. Кривата кула од пица, валја. Да, тоа ми се допаѓа како идеја. Мислам дека капчата ќе си го задржи, Анѓел. It's cozy. Кај ти стои, дај бе, поможи ми, барем кажи ми, кај ти стоја... Шо? А, тук е бебе, тука лево. Ете ти кофа има на него. Вау. Вау. Изнастави ги бе тука сите што ти сметат. Ке ги сменам јас. Важно е, ке ги сменам никаде ми. Ама. Весне, кај си Весне? Океј, сега треба на таму додам пак. Види како летам, види, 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 знам со елитра да летам. Who is this girl? Ljubili se, se igrali, Dečki, ne ste svesni koliko ne mi se leta. Nekam da odam. Kažem na timu, deka mi je cancelled flightot. Ej. I don't wanna go. Nemoj da ne bide istinski. O, ne. Manifested. Ама ви кажав, требаше да си го земам, ќе си го земав Пикачуто и си го заборав. Откако сум родена ми го купиле. Што? Пикачу малечко, она едно малечко скрос. Ќе си го земав тоа и не го зедов. Но мисли вакво идеш стварно на напред. Why not? Луѓе има гивове на Инстаграм. Ако некој не знае. Мама, I can't go up. I can't go up. No, it's... Dirt. But I can't go up. Dirt! А, нема да му... It's not true. Имаш слеп, имаш слеп. Шо имам? Слепс. Смени ги со крафтинг тейбл. Вау. Окей, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ва? Абре, кај изброј? Чекай, чекай, јас не знам шо правам, че ми се. Еднаш поиш имаш. You think? Само една поиш. Yeah, you're good. Пасим ли се со вода? Чекай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Аха. От тука... Мене ги со крафтинг тейбл, само да ги имаш. Ишо. Чекай. Значи морам вака оти горе ќе ми паднат ако ги клам. Морам да ги имам во ваков конкрет. Шо градите? Ангелка гради крипер.
И реков да изгради една градба на светов за да остане нејзина и ќе биде крипер за жал. Да ми кажеш, порано ќе измислев нешто многу поинтересно, ама тоа е. Може и крипер, може и крипер. Еден. Еден, два. Аха, еден, два. Три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Стефан? Майнкрафт. Седиш на нонстоп. I got scared. Окей, и сега натаму, да, 10 направи вакви, ама... Ама цело време мислам дека сне... Мана сутрала, тоа е наш чип. Омай гад. Изгради го Дизнилент. Бро. И се шо? Денес тргнувате за бъта. Абре, како за бъта, от бъта дойде? Стефан, се нервирам. Што, слеб? Што е со играта? Слеб? Летам с 2 литра в место. Чекай сега. Шип. И едно. Не мора ги брои, сега го до край ќе отидеш. Окей, this is good, right? Да, да, предобре. Само сега откай ќе... It's poker, G! Абре, ќе лета в истински време. Да, оди дренинг сте, молам. Ке лета. Е? Исиш. Е сега. Бурша липа. Мојот модел е ова. Има... Овие три блока се зелена боја. Ей, йо. You know, I can do it like this. Со темно зелено. Yes, зелено. Ама шо немам стенд? Where stand? Иде лети со лајтрата. Стави ги ракетите и лете натака на каја вода. На каја вода? Позади. Наваму? Натак има вода. Ама стави ракети на тебе. No, you shouldn't. И сега само стисни. Не надоле, глед нагоре. Десен клик. Не, валја е леп, ама... Yeah, but it is like this. It is like this. Ah, there. Right? Не, така е добро. Е тука најди. Е тој искам. What a landing. Не гледам од ова криперо. До кога стрим, дока е уште некој пола сад, ако заврши ангел. Мислам дека нешто така. Што мислиш да играш Neighbors from Hell како... Како што играш от двойката со бродот и до мајка му на комшијата. Чека малце, јас завршив 3 игри Neighbor from Hell. Така? Мајка му на комшијата. Остави некоја игра што не ја ми изиграна што е добра? Не знам точно на која игра мислиш. Мислев лейт најде ви ќе стримов. Ами, late night е. Или? Да, да, 3 изигра. От лапта. Мислам дека е доста. Аха. Да, а лайм имам уште 2... Statue of Liberty. Морам уште да копам... Statue of Liberty ми треба да изкопам многу копер. Колко копер сакаш да го правиш? Па така е. Тој оксидира. Туку, да, да, да. Порано била и друга боја. Тоа ми е најако толку од тоа. 810... Чо? What is this? Па тук ја вкопан. Е, можеш мага тоа што ја вода да окопаш. Врати се. Тука, без да влезеш, копај го тоа, се шо гледаш. И од лево можеш многу поиша пати. Јас сум смарт. Лет најтера 3-4. Аха, 3-4 ангела ќе лета, веќе, ќе лета. Да-на-на-на-на-на-на-на. 810, да-на-на. Абе, сум со елитрата цело време летам, дори во земја. Ајде, ангелке, копај, копај, работи. Ма... Копај, глед колко имаш, е. Боро, бе.
Стефан, дај ме, кај ти се enchanted вакви? Воопшто не влегувај. Зошто се обично играш? Толку дијаманти, толку... Добро, немаш левел. Сестро красивна. Лего ќе победи? Шведски, не ли? Јас... Ама уба е песна, да, ама не ми е верно дека би победила таа истата два пати. Маќе победи зашто е најака. Зашто е мадар. Не беше таа пред некој време победник, пред колку години беше победник? 11 години. Да. Те ја кажа. Пред 11 ги рече. Е, ако се точи. Шо збораш ти бе пред 10 години? Јупорија. Пред 11 ги рече. 2012 година. Добро, и? Плюс 11. What the hell, that's... Чекай, actually. Тоа се многу години, holy. Јупорија. Круше не го лайкнал сторито. Круше, то не дојде да кажи нешто. Значи вчера, за контекст, Круше и Анджелка играле Фортнайт. После, откако гледавме Евровизија, вечерта, и Крушето ја прашал кој ќе биде на стримов гостин, и Анджелка му рекла дека... Шо му рекла дека не знае? Не, прво ми рече кој ќе биде гостин, бе, му викам не знам. Му вика, не си ти? Онака, не си ти? Не, му викам, ќе летам, му викам, цел ден сум, као, патувам. И никогаш не му кажала. Ја, and he was like, oh, okay, ми вика. And I'm like, yeah, nice. Poor Круш. Oh my god. А не знам дали Кјути Пајчето беше тогаш во тој момент, во истиот момент кој ме праша Круше. Ај, дај ми водата. Треба јас да ја пијам, денес само едно литро си имам на пијам. Па чекај ова, дори го мечам сега. Абе, доста ти е. Фаворит ми е Шведска и Арменија. И доста се тие две. Ајде, доста е валјда и ова. Нема да ти го правам... Тело го немам, ќе се го направиш ти друг пат. What do you mean? Значи, нема котка да го направам, пошто немам толку материјали. Кај требаше да одам? Направо само. Ама овде не можам да спутнам, ај? Моеш, значи секогаш моеш. Само гледи нагоре. Нина! Ајде, ќе скокни два пати, гледи нагоре, те молам. И стисни. You see? Ей, јо, изду! Три години ја ти го кажам. Nice! Значи, можеш от текоја точка да полеташ, само ако гледаш нагоре. Леле, само да не се отепам се. Оуш. Оуш. За тела година собра сент. No, you will see. It's not for the whole year. You will see now. Wait. Мене сега ми треба прво green. Green, gravel имам, добро е. Да, ма ние тоа со Анѓа се издадохме уште кога она спомна, ние на стрим го спомнавме тоа дека би дошла. Да. Затоа знаевте, сварина, че не би знаеле. Ние на стрим го спомнавме уште друго размислувавме. Hello, Дуко! Дукси, hello! Шо му кажа, че има Анѓелка? Мако му кажа, да ова е лопо. Не е украден, ова е моја. Ова е лопо. Чекај да го гледам сега ова. Значи, првите две треба да бидат лайм. Лайм конкрет, двете најдолу, ништо нема да има. Еј, како се карши, види го. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Абе, многу напреј. Дуко! Фала ти на еден гифтед. Покриен ми е цел чет од ова, ама пак... Значи, од ова гледа. Окей, сега... Многу е напреј. 1, 2, 1, 2... Ако таму ти се 3 празни, значи ова се само 2 празни, па 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, you're right. Тоа ти е цело... Туку... Не, чекај. Oh my god, Дуко... Дуко 3, бро! О май гад, гърми. Значи гледате какво брой. Тук фала ти на 3 гифтед. Значи 2 от лево, 2 от десно, 2 от лево
Ги рамнев, да, чека сега си на нешто око 90 или? Окей. Okay. На колко ги рамнеше? О мај гад. Сестра красива. Но дека грми можеш да спиеш. Yeah. Не Total Count Ramnev. А, Total... А, за четвр... Окей, окей, найс. Найс, найс, найс. Thank you. Окей, и сега, оди, ой, ред. Цел црно. И уште еден цел црно ред. И после зелено темно. Може да ставиш црно уште на двето средина. Чекай, чекай. I hope it all comes naturally. Едно, две. Во, уште си истите, нали? I decide to be good, do good, look good. Окей, okay, сега чекај. Значи, морам да се го видам. Упс. Упс. Окей. Два де или три де? Значи, два де го прави. Овие... Овие темни, да не ги правим или фрни? Никога ще не мислорам това. Значи никога. Овие треба зелено темни да ги направим ко очите или? А? Да ги направим овие зелено темни ко очите или? Значи ова ти е зелено темно и овие? Да. Е па сега значи, над ова треба две да се клад такви. Ја, крипер треба биде. Значи го гледат ова, тоа ви кажам. Стефан, деца кај се слушат? А? Кај се слушат деца? Па да ќе комши и постат врадилки. Окей, чекай, сега фокус, плиз. Ей, йоу. A future lover. Зашто му главата прави, а не тла крипер, exactly. Ама немам толку, значи немам толку... Мапре, немаш желба. Не, немам толку материјали. И сега овде... Анастасија! Анастасија! Жи сте бар некој път? Тука две... И тука... Стефан... И сега најгоре... Абе, шо направив јас? Туку да, горниот дел и тука две... Два... Да, тие двете ми се црни. Црно е овде. Ауч! Ке кажам нешто што не ќе на стрима, нема да види паметно тоа. Аха, се качи в Евесум. Евесум. Ле, какви е да. Значи вака сега, чекай. Лайм. Найн. Окей, и сега после тие двете... Чекай, 1, 2, 3, 4, овде треба да биде вакво, овде треба да биде црно. Ако ми се хвали прај од дърд. Овде е ослепен. И овде, овде и овде треба биде такво. Кога ќе биде финалите утре од... Од 9. Don't move, please. А у мембрс бъде треба да биде 28. Вайде. Окей. We are almost done. Я, Дуко, плиз, ду. Ова? Абе, спи. Да не дойде вистински крипер да не пуки на светога. Но. Добре, не. Чекай, овде измеѓу вакво и овде... Ќе победи Шведска. Водата! Ајде, ајде. Качи се сега по водата, може да се качиш до нејде. Чекај, не знам. Спи. Чекај. Ајде да спијам, стварно. Ајде стај to be good, do good, look good.
Okay, is that? Legionate. I hope it happens naturally, I hope better. Oh my god. Oh wow. Do završene levo te palo buku ili skoro se gotovo? I think it's done. Ne te pali gore, nemaš dupka? Oh, no, ne. Look. Oh ne. Cijelo vrijeme opet vam to znači ima na čisto. Guys, look, it's the same guy. Vidite, možeš i pa ubu da vidi, možeš i pa ubu da vidi, ne znamo ti ovakav dojde čudan. Idem ama... tamo tobogano da ga vidimo dalek. Od kada? Tobogano, tobogano. Tamo, natak. Изгърчи ги веслепс. А защо валяхме дека ги гледам наваму? Кома сег да гледам моментално. Па добре, на така. Ама, па, най-зошто? Защо ти не го направи? Ама немам, стварно, ама види, стварно немам. Глей, нема материали значи за толку. Абе, у бафеете го истиоте. What do you mean, ужас? Стефан. И личи го да треба да му се скрши цела долна... Да, и јас мислам така. Трябваше да направиш вакво човече, витинско цело. Ама ете го, значи истиот е ја. Истиот е. Ама да, мислам дека долниот дел ќе го скршам. Луѓе, во недела собираме петиција 500 лайкови на тој стрим да го рушиме крипер. Ама не можиш. Епа тош ќе треба ми изградиш Пикачу. Видите што така начуваме да се дърт. Опа, ова не сум го скршила. Значи, нека дојди крипер и ќе видиме дали е каков е. Не, не мора, не мора. Го сам го еве го. Значи, гледаме. Ама озбилно, еве го и овде ја. Истиот е, само шо? Да, да, само шо се различни текстури, а ова е цела зелена. That's the deal. Чекаде да, около мене имам крипер. Да, ете го. Да, бе. Но тој труд да се рушим, а кој труд? Убаве. А у телото почнува да го прешили. Ете, ноджинја две. Абе, како бре, бре спој. It's good, но. No? Личи поише на гаст, откога ша личи. I mean, it's good. Нула од 5 од 10 за трудот. Нула. Значи види, ова е твоја кривица, оти ти ми го кажа тоа сега. Ма, да ми кажеш од вчера, јас ќе сакаш... знаев Пикачу да направам. И плюс, ќе се соберев материјали од вчера. А ова беа материјали што бираме сега, материјали правење сега. Па ти ќе собереше, не јас сам. Ќе направев Пикачу, например. Тој што го имаше Волтер направено или кој да беше. So like, it's good, you know? Да, да беше 3D, ама не може, Стефан ќе го направи 3D, ќе му клаи ноджиња и убо ќе биди. Нико геймер, фала ти на субскрајб. Не може да се доклава, значи иначе ќе доклаев, па убо ќе го направи. За сега, за толку брзинска градба, јас мислам дека е убо, ве молам дајте ми... What do you mean, dinosaur? Банет. It's good. Динозавр ја даја реална точка. Значи видиш убо, ја. Види, кјут, убо, убо, you don't значи, like to значи, hug it, убо. Чекай, ото значи, во моментов гледаш крипер вако и само на лево до него гледи каква градба стои, значи. Значи, гледаш Биг Бен и гледаш вако крипер. Ја мислам дека... Имаш како гради Степан и како гради... But what is wrong? Види колко е добро, what do you mean? It's so good for 2D. Може в Ямонгус да направам, ама нема, нема, тоа беше брзинското... Брзинско беше ова. Майде. Убое, значи немој да се го... Чекај да го скршам овда доколу. Крафтинг тепли, може го разбавам. Не, не, да го заборај. Зна треба пак да ги користам овие за да се качам кура. Ама нема дрт каде сега, дори го најдам во инвентори, дори го најдам во инвентори. Чекай да го скржим ова.
Браво, Ангелка, you're the best. Абе, не е ноджинята сега, ноджинята. Упай се. Шо му пали на ноджинята? Ете, гледай, гледай шубо, значи што му фали. Знаеме дека има овде крипери. Ама требаш ова, знаеш што да направиш? Еве ти идеја ќе ти дам сега. Леле. Цело да го направиш со вакво. И кога ќе оксидира, ќе биде зелено и ќе се спои со тоа. Знаеш зашто јас така почнав да го правам? Меѓутоа, немаше доволно. Криперите и сите мобови се плашеле од копер. А копер е... Се плашат од копер? Да, бегаат од него. И затоа мене не ми работеш у ствари. Йо, what? Затоа што е нов item и се уште не го знаеме точно што прави, не знаев дека се плашат и многу ми сметаше на тоа. А чекай, кај паѓаат точно, ме преку што паѓаат? Во ова се пикаат и паѓаат одгоре? Не, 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 тоа горе е друго. Can I go jump from there? Не, нема врска тоа горе. Тоа горе да стоиш демек многу далеко од светот, започнат се спонуваат. А иначе они се тука, се спонуваат внатре, имаат точно направено големина, колку што... е големина на крипер, да не може да биде друг моб. Добро. И има мачки, зашто од мачки, не знам, ги привлекуваат и ги бркаат, не знам што ќе прават, ги бркаат ваќда. Ги бркаат за да паднат таму, ваќда, у дупката. Некога така работи. Написам вода с теб, само што се напив, цело време пием. Дедо мразот. Значи ќе да прелаш изпри. Е, гледа го дедо мразот, колко е го, значи. Гледа го пандата само, значи. Само крипер. Бро, пицит. Ти кажав ќе завршиш ти ќе биде убав. What you mean so bad? Значи ти кажав, видиш убав, кога се направи зелено уште па убав, преубав, моб, преубав. Петиција на следен стрим да го рушиме. Не, значи, ако го рушиш ова, ќе треба да изградиш Пикачу. Кој аз да сум го градила, може и така, ете тоа е дијало од мене. А, не ти се прави Пикачу, of course, епа ќе си стој... отилетам. Okay. Попрво би се позамарал да направам цел оваков 3D крипер. Цел ова, вака да личи. Ама не може, Стефан, нема, нема мат, значи нема мат за тоа. Мајд. Мада може, ама ова е многу... Замисли ти вака ти два нек да гледаш. Да, го видов, а Стефан го не го виде, може. Ово демек јајце од... Однажно? Да. И са... Уин! Уин! Некога е положно без шейдери. Да. Играта е скрос различна игра е ова, ама не знам јас ти како, со шейдери како играш премногу лагира. Кај мене овие не се ни црни. А? Овие се продвирни кај мене, не се црни текстурите, не знам што имаш ти направено. Како бре сте продвирни? Да, да, не се продвирни. Ова. Кое? Црното во... Ова е продвирно, кај мене не е црно вакво. What? My future lover... Е фенси се кај мене. Е, ова е фенси. Е, вакви сте кај мене. Гледаш? А, и гледаш колко е па убаво сега? Не се познава толку, ама... Дрвата се такви. И на лаптопот ми беа црни? Фенси треба ја. Дренко. Спремни с тебе, Дренко. A future lover. Амдоне. Амдоне, Стефан. Дреник, рейтни ми го, рейтни ми го мојот, мојата градба. Видиш уба? 0.5 од 10. Значи истиот крипере. Истиот. Ете, гледайте таму и гледайте овде. Да, исте. Ист. Само шо ова е 3, ова е 2. Е, добро, не? Колку дена ќе си? Јас веќе се враќам во понеделник, така да... Да го фикснеме ова. 20, ете, ова е како криперот. 8. I decide to be good, do good. 20 од 10 да не ме банираш. Може фикс. Зашо фикс? Јас сем играш как крипер. Окей, се враќам одно. Ние ме така поеќе да гратиш ваќе. Јас. Save and quit. Save and quit. Quit the game. И сега шо? Кај е? Starting? Не, камера. Еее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 
Не мори подочи на циците ми излегоја. Чекайте сега. Да не си го заборам само полначе, тоа ќе ми биде жално. Ќе гасите, па да. Да. Секојаш спремни. Кога леташ? Во 4:25. 4:25. Ако нема delays, ако нема такви некои глупости, во 4:25 треба да ќе тргнам. Треба да тргнам. Полначе, ова е ексклузивен полнач за 15-ка. До Виена, да, да, прво до Виена, па од Виена до Берлина. Шо збора? Каде ќе одиш? Кога лет? Во Германија ќе одам, во Германија. Германија. И не се враќам, не се враќам. И да не се враќаш. Ти е пекар... 4:25 ти е пекарскиот лет. Пекарски дека пекари стануваат у 4, да, да. А, да, да, да. Thank you, Berserk, thank you. Ке има стрим во недела. И ни го преместија мечот без да ни кажат од 12:30 во 3:30, мислам. А требаше во 12:30 да биде. Ке оди да се натпреварува во Валор. Да. Па ти гиде во студио, ти се Стефан. Да. А? Ей, може да ги смести, па не знам кај се. Ги има скријано негде да не му ги украдам. Да, Берзерк. Still no plans, no, still no plans, no. Од брат Антон ќе стримаш? Не, верувам. Не, нема стрима, она ќе го стрима тоа што игра други, кај други. Ни тогаш. Уште го пијам. Дај ме, Анжел, ке. Пијам, да пијам. Палки, Бетрикс, ќе биде тешко, ама ќе пробаме. Ангелка и се спие. Пеки са, палки, така, аз така. Треба. Мене ми се спие. Ме нервираше по аеродромите, ништо не е отворено. Посебно на вакви рли летој. Така да дури во Германија ќе стигнам, нема можам кафе да си купам. Ангелка види назад, шо има назад? Така ш Ангелка е суво грозје? Не, фала на здраве. Така да добиваш ово гроди? Вземете си. She queen of the kings running so fast, beating the wind. Na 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 na. Ова е интересно, само што криперите во Minecraft стварно не се во овој шејп. И Стефан сакаше во овој шејп да ги направам, ама добро. Кај имале 4 ноуте криперите? Имаат! Матеа, добра рек! Каде живе Ангелка? Во Охрид. А, извини, извини, извини. Па некој ми рече тоа да ги покажам предходниот стрим. Не знаев како да ги вратам иначе внатре. Назад панда да панда. А, таква е. Назад е. Ей, на ова кликнав иначе. На ова кликнав. Камера. Кога пораст? Искочи нове там, мислам дека. Да, па преѓе ти реко баш. Кој излегував преѓе видов дека имам 3 гигабайти апдейт, ама нема. Следна недела, ако Ангелка може. У текот на следната недела ќе стремам пораст. Ќе видиме кој ден. Знаеш ли, цел кој ден имаш практи сам дел. И така ќе сакам да ставам скеджил порано на вакво. She's a good girl, hasn't been caught. Треба, нема ништо ова недела клаја, но ама валјда и вторно ќе биде ов. Среда, практи, четврток ја ова. Среда ни е ов дей, usually. И пет,
Среда јас ќе стримам секако затоа што среда мислам дека ќе може. Може би тоа можеме зашто среда секако завршува гибавиот. Или да речам виднар у среда. Или вторник имаме оф, па среда ќе играме, не знам како ќе биде, ама ќе ти кажам. She win of the king, running so fast, beating the wind. Со Симона ми учеше средно училиште, учеше така? А, да. Да. Леле, ја ми полгаш, че ово го запори дека постои. Сега го знам главна камера. Но така сега поише обзрнувам дека... Долнат. Ово ти се смееш така, бе, Дантрум? Ово е тој емоджи. Ово ти е мин долнат и ха-ха, деме ха-ха. Луѓе, дали беше фан стримов? Што го изгуравме вака у спад? Да го... Ја, Анѓелко упатување, сепак направивме 3, колку? 3 сади точно стрим. И јас со долното учев бе. Може ти било генерација. Која година? Ако си 90-та година, сигурно не ми е генерација. Како бе 90? Па Тандрум 90. Ао, тоа ли значи? Па не знам. Да, јас со брачеди, преаке да... Да, yes, let's go. Како се смеј? Со смајли превртен. Shake me in the game. 33 речи има. Ај, само математика. Ао, па 90 таман. 33. Види преку. Значењето на юзернејмот успеа да го брейкне. Oh my god. She is a good girl. Кој е тапет? Наредната недела. Не, сварно треба. Треба еден стрим барем да се напи. Ја тапет, best game ever. Ама мора да пробам некој ролплей сервер, зашто иначе не е интересно. Може. Не. Не. Каде? Елпида Караманти. Што име е тоа? What do you mean? Stefan Education. Чека, не можем да се снајдам од Education. Не, не, види се, не пипај. И ако ќе речам, не можам нешто да отворам на стриме, ете зашто, значи гледам за нешто. Леле, како пишува, леле, како пишува. Елпида Караманди, еве, прво ти излега, гледа, Елпида Караманди. Станала членка на Покраинскиот комитет. Was a Macedonian Yugoslav partisan and resistance fighter. She shall be the common žena, bre. Yo. Е така. Се родила 1920, живела само 22 години. Па, ева е Елпида Караманди, видиа шуба. Елпида Караманди, мојот училиште. Damn. Да не се најдам овде негде јас. Oh my. А вручте се лайв, да, сад ќе гасиме. Ова не е аутрот. Како стави каштан трум ти? Ајде се од сумет, значи! Ќе го најдам одма, кој е. О мај гад! Тантрум не мораш да го одговориш тоа. Тантрум се вика, ваде умир. Да, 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 Тантрум. Ке нема валја 5M. Луѓе ме, на кој сервер да играме ролплей? Кој е моментот најпознат? Валја можеме да влеземе кај што играат сите, а? Нугато кај игра моментот? She queen of the kings running so fast appearing the... Ше мурмур. Се сакаш ли капибара, да. Grand RP. Тоа е најпознат? Револуција Србија. Револуција. How do we get in that one? Ќе се распраша. Нито една буква Тантрум не е прва буква од моето име. Мислам дека знам како се вика, оти кој ќе има донирано ми имаше стигнато. Значи се викаш Степан. Не. Или се викаш... Павле. Или се викаш... Не знам, се откажи. Знам како се вика, ама сега не ми такнува.
Možda vam treba poke da se za da vlediš vo to tako mislim. Šo treba poke? Ne znam. A u što peš? Šo pev? Bojan, Filip. Pande. Bojan se vikajte ko Daniel znaj kako se vika. Ma Daniel može da laži. Da, Daniel može da laži. Daniel, od kaj beše Daniel inače od Ohrida Daniel? Od Kičo. Od Kičo. Kje odime da jade me. Angel Cabre u 9 godin stučila s obraćami. Da, da, da. Čije, Queen of the ne, 9 godin kako, do 9 to ne učev jas. 8. Daniel, do sada na streamu svrtav 10 eurovizijski pesmi. Sve peo. Do predka peo Slovenija. Limas. To mi je baš fan. Što? Abe će gasi meni? Da. Što pravi? Što puštaš? Goat, što se obije? Ti ja mođi ga prvađi gledam. Koji? Obije. Koji be, obije? Što to je, Marsovec li je? Face, blue, drop i ice. What the? Kapibara, može me da pušti meni. Čekaj, ko je moja zranija? Voda tako sad piše. Kako nisi učila 9 zabavište plus 8. Vakav stream pak. Ajme, panjelka se vraća. Panjelka se vraća u ponedjelnik. Da si gotogradni kriper. Može. Može. Nemamo. Vako stream pak i ona. Što bre? Pa, da me... Give me another stream. Aaaa, credit card, da. Da li gledaš anime? Da, Stefan gleda Pokemon Go. Znači, ne se vike ni Go, a ne ni gledam vike. Jute, na top chat ti je klajeno, naprimer. Na live? Na top Abre... chat biše. Se ja go smirao. Majd. Pijte voda, deca, pijte voda. Što mislite za Albanija u Eurovision, da im beše loša pesma, da je ne zaslužila finale? Blego je u finale? Da. Prvi, mislim da prvi blego. Koji Pokemon da ugrajiš stvarno, ja se osim Pikachu ne znam, i ovo Evego Snorlagos go znam, i ona... Nema će ti ovdje u stvarno. Što? Pokemon će. Ovo je legit. Kako Turtles ovo je še jedno. Ovo je Pokemon, ovo je Pokemon, ovo je Pokemon. Oh my god, pozdrav Daniel, zdrave Pokemon. Ski bez V. Daniel! Daniel! Pozdrav. Free Fire nije kad da smo igrali. Vova editiraš? Ne. Da, nekogaš. Čekaj sekunda. Okej. I kako se zbuniš, opravam. Ne znam zašto nisi nabrkan. Obro, što da sam... A, Dani, ovo da bi kasno je, be. Ja se kanav da počnem Attack on Titan. Mazipos? Ама не знам, Ледуш и нешто така се викаше. She, Queen of the Kings, running so fast, beating the wind. Така да направиме листа за 300. За 300. Листа за най-добри 10 на Евровизия, шо ке победат. Имаме време? Да. Чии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 иiii Vidi kako je game pišuvano? Mislenje? Lele... Lele, vidi komu rešo pišem.
Че да видам, ме нервира типа. Как да ви го покажам ова? Как да ви го покажам ова, мора го ви това. Чекай, ова да го извам. Само си да го извам. Да не го заборам по-начо. Или седем ми си удам. Значи гледайте како ќе пишувам со мислење. Даниел... Сега, морам јас да ги профитам. Даниел, скриншотници да читаш. За сите имам кратко мислење. Ама ова беше првиот пат, кога ги слушам сега за... Чекай, само еден не поминуваш или двајца не поминува, или сте ги имаш теклирано на првата? Не, тоа погодував, колку сум погодил, кој не сум погодил. Пример, Нидерланд не влегло. И овие не влегле, Айсланд и Грис. Не се нормален, не знам. Норвеј, кул, ама много Ава Макс. Ме, досадно. Топ со големи за Србија. Сакам King Opinion да дај за ово. Значи, види го ова. Чекай. Интересно, ама доставничко ви е видено. One Direction бъде СЦХ. Шо е СЦХ? Щ. Щ. Одлично. Мислял too much. Ме урочи, а? Е, ова веќе не го мислам, пример. Sweden? Кени, Кени из Брга. Азербайджан? Не. Само не напишал. Ти е слава, ведам ча. Ме нервира типот, кој те нервира, зашто? Тој што пе, кринч настав. Има кринч, после го смене беше уште полош. Cute, but not it. It Sheeran, but nice. Кеќе, ама вокално ужас. Не беше полан тие шо бе. Аромани обе. Полан беше, бейба, it's kinda crazy. Дај, ми оставив печатот, не ми оставив, бори. Да, ти една сам на кога подобувам. Што? Фино, ме. А кој беше тој кипар, беше Лепетано? Ја. Значи... Чакай, видим е тука. На прво место ќе победи Sweden. Второ место ќе биде Финланд. Тоа е ча-ча-ча? Да. Покусот и бега дака Анѓелка е покусот в момента. Трето место ќе заврши... Израел. Четврто место ќе биде... Норвеј. Пето место... Еј, да бе, ги заборавам и финалистите бе тие. Ги заборавам тие што кидат директно. Која најака песна тие? UK ќе биде високо. Не, не можам, многу треба да размислам вака, не можам. Тие сте шо не пеат. А зошто имаат фри пас? Затоа шо плакеат дебели пари секоја година за супинале. Не, вивија да плакеш пари. What the hell do you mean? Ја. Ја, ми требам повише време ово да го мислам, не можам вака. Ама... За топ 3 би останал дека овие за топ 3, дека вака, овој редослед ќе видат. Ова. О, првите две дефинитивно ми ги останал така, може би Израел би сменил да иде подале. Але ја. Бейба, it's kinda crazy. Значи прелажа и песната и она и све. Ај гледај, ќе видиш дека нема бидат високо. Кој? За кој? Јас сум за Израел фан, али нема бидат топ 3. Ама ќе биде... У топ 10 ќе биде секако. Израел. Еднорог. Бейба. Леса, тоа ќе пеам, тоа дурне заспија. Бейба, значи тоа е
го изговара бейба. Да. Животно го изговара бейба. It's kinda crazy. Кой дойде? Look, види кай пак. Look. Че да снимам за влога, че никош нема да излезе, може би. А, бре. Не, он интро снимае, не знаеш. Къде са тракторите? Чак, тракторите имат най-много views и нищо чудно да... Да, вакво. Може би ги изненадат, а може би ги завършат ко 24-то место. Сварно не можеш да знаеш. Ти ги завършат или много добро, или много лошо. Средина нема. Значи 100%. Това ги за средина роден ден. Това си поминал у Гърция. Знаеш дека на стрим кажа дека си у Турция? А во финал има и жири, точно. А жирито нема ги сака Крейша. Топ 15 ки биде 10 от 10. Стефан. Таки, фате женска Гърция, бе, фате женска, таки. Шо знам Убо? Сърбия, шо мислиш, ги видели от топ 10? Mm. Искрено не очеквам. Две награди добива в Гръция, Заки. Какви награди, бе? Вака така. Како ние от офис ще им ги дава Дандис. Знаеш кога доделува Дандис? На офис? Ко Оскари си ще направи кафич? Не знам дали съм стигната до тази епизод. Вайде такви награди. Али жирито, ако се пустят луди, кога сега да ти песната подсеке на... Чакай, песната, ако навлезеш, и да на Сърбия, и да на Хрватска, се много длабоки. Знам дека цаки знаеш да се Дандис, така да уште по-яко бе. Ако навлезеш и у Хрватска, и у Сърбия се много длабоки песните позади, имат много длабок мининг. Шо е длабок мининг? Мама купила трактора. И смеват много работи от тестовото. Играш ли Ark Survival, Соня? Ок, аз не знам, що е Ark Survival. Не знам, що е. Некоя от Динасаурус игра. Значи за мене. Стефосаурус. Петър Талевски, поздрав. Песна за животът. Мама, идем ура. Ке покажам една слика от еден, що добива споредба со офис. Ке ви покажам една слика от еден што победи. Имаше клаено на стори. Авардот го имаше клаено на стори. Авард имаше клаено, беше го имало своено. Витинска статуетка? Да! Па и на офис добива статуетки. Како ме слушаш 14-ката? Предобре, дечки. Стварно немам коментар. Да, да. И видите кога е разликата помеѓу 13-ка и 14-ка. Видете. 13-ка е по-по-по-по. Очите ми се превъртят дори от тилот позади. 13-ка видите колко е по-по. Арк не я знаете. Сварно не знам. Знам дека нещо е сварно такво с динозавруси, ама нямам нищо видено от низ. Освен некоя слика нека милисекунда. Оре мали психопат. Мали подли психопат. Сърчай. Шо е сърчай? Сърчай. О. Пребарай. Бейба. Луѓе да си одиме ли? Пийте вода. Да правиме вака 24 часовен стрим. Може. Играм јас Valorant и по 5 минути кога сам стримот. Иде, пуштам сликата на Инстаграм. На чиф. А да не, моја телефон... Да... Ај, пушти ми ја мене, бе, цаки. А шо, не е за покажување? Кога знам, не е за покажување, вали. А, видео, ама не ја покажувам стрим, оке. Тоа е прва survival игра, нешто као Forest. Тоа е прва survival игра. Не е Minecraft прва survival игра? Или Ark Survival е многу по-одамна? Неким со тебе да разговарам. Уау, може би беше за мен. Или... Дефинитивно не е такво нещо напишено, така и знате.
Оти не си да разговараш со мене, бе, таки, а може да тебе? Па за Дандис. Дандис. Таки, јас ти ги признавам твоите. Тантрум! Јас ти признавам твоите words, don't worry, I'm very proud of you. Тантрум, фала ти на 10 gifted, бро. Не за тебе, Ангелка, за тебе. Не за тебе, Ангелка. За тебе. Сад ќе користи интерпункцијски знаци кои... значи, чуј ова, како? Да ти пушта нешто, види. Тандро, фала ти, брат, престанку, но уште 10 гифтед, бро. О мај гад, значи 38. Значи, Тандро, кога ќе виш дека пополнет голод, веќе не треба. Значи, it's done. Отиде дупло. Јас уште не разбирам шо пишат таки, ама... Не, Ангела, за тебе беше. Не, Ангела, за тебе беше. Значи... Кој знае на кого... Да... Таки, ајде пушти. Најак си. Агнела. Сите награди ти се заслужени целосно. Ти пушти, Ангела. Не, така тебе пуштил, шо му кај мене. Тантрум, фала. Чека да го видиме. Ама... He actually did it. Ама ова не е цаки. Да, ама... Same vibes. Ама ова не е од Данди само. О мај гад, овие сега ги свират. Цаки, this is too good, bro. What the fuck? Значи, it's them only. О мај гад. На која епизода е ова, бе? Може сум го глед... Не имам стигна до да тука. Ја, ја ми изгледано. Прва сезона? Кол кратко е, на минатото се навраќа, не се дешава вистински. Луѓе, дали некој чет друг има гледано офис? Јас се уште немам изгледано, сум на моментов на трета сезона, мислам, некаде пред крај. Поздрав, тале сум. И секогаш одбивав да ја гледам, зашо имав дајано шанса кон епизода 2 и мислев дека е глупо, а усвари на крај ми беше прејак. Кога навлягов веќе у серијата. И сега, секогаш кога сакам да се опуштам, нека си пуштам епизоди, ми е прејак. Веќе кога навлегов, значи многу добро. И ми е многу, многу сум среќен што имам уште за гледање. Знаеш што не ми е онака изгледано и што се уште имам да гледам за прв пат епизоди што се прејак. Ја. Yeah. Да. Кога јадам јас ја гледам. Ја, yeah, ја yeah, најчесто. Дека онака 20 минути епизода, таман. Кога си заминува табе до тебе шо е? Фиола ми не се враќам цеки. Го гаси ме веќе пола сат стримот. Во 4.25 цаке. ОМГ. Бро. Ај посерете. Нема да ми манифестнеш нешто шо не треба. Виде видео тарк на YouTube. Ај посерете сега дојдов. Не може, ми треба карти да играме. What? Ке се врати от таму со некој германец, ма. Чекај ми е германа. Нема време да ги брк. Бално! Ода да знам, не да ги брк, ми опнел да се враќам. Бейба. Може карте да играте на стрим, ја. Па дай да напишам. Орема лепсихопат. Епа, ајде луѓе, ние се заминуваме. Пала ви што не дружевте. Може да ни... Кој бланко? А? А па, нејзината песна ја пеам цело време. Бейба, it's kinda crazy. Луѓе! Е, цаки, сака чао да му кажеш. Цаки. Абе, зашто дам тука, чао. Треба тука да дам. Па, луѓе, шо... Најдобриот емплои во твојата фирма. Тите твои awards се так горхиње, најапричијетет. Ако овој дам диски вика, they are real awards. Фала, цаки, видиш убај ми се. Си ми направи... Вау. Wow. Ја имати златно нешто на ми. Вау. Wow. Тие рандом ги пушташе како на TikTok што ги прават а ние видеа надгоре? Не бе, да бе, шо тато сте толку дебели, ова мојот ногто е само лаки, мама, дебели ми ги направи. Лев. Волтер е моќи тоа че буквално. Пала ви луѓе што не дружевте. Се надам дека ви беше фан, нас ни беше премногу. Мајка ми такви ја.
Се гледаме во недела со нов стрим и ќе ви дам распорти за следната. Али во недела ја ќе играме Minecraft. Кај се завршува тука? Бај! О мај гад, 5:00 е! Бај! But it's got them hating things on all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.